Добра вечер, вие слушате Радио Канал 103, ова е емисијата Данце Макабре со својето 551 издание. Ја започнуваме 15-тата сезона на оваа емисија и секојаш ме радува кога имам повратни по емисијата, односно што ми е некаква индикација дека некому му значи постојањето на оваа емисија и сака да го продолжи разговорот пред секој што е начнат тука. Меѓутоа, овој пат со мене е режисер со кој разговаравме во емисијата за неговите кратки филмови, Дебитанскиот долг, Јаачи на коњи и денес го сними својот втор долгометражен игран филм за кој ќе дискутираме. Денес, односно за еден хумористичен роуд трип на тројца пријатели кои се затекнати во небрано и во обид да ја подобрат својата ситуација заглавуваат во уште поголеми неволи. Филм кој допре до широките маси, пред се со комичните ситуации, но и со прикажаното пријателство помеѓу тројцата нерани мајковци кои дознаваат дека светот е многу поголем од округот во кој што се навикнати да гравитираат. Филм исполнет со шарено лик и споредни улоги на патот до среќата. Филмот е Те дуажи ми мене, а чести задоволство ми е што во емисијата повторно ми гостува режисерот Марјан Гавриловски. Добро дојдов назад. Добро дојдов назад. Трети пат јубиларно. И нема да биде последен пат. Се надевам. Ете така. Ајде, на почетокот да го разјасниме најочигледното, насловот, зашто филмот, дали имаше филмот работен наслов пред се и кога ја донесе одлуката да биде Те дуа и зашто? Одлуката е на Кузе и тоа беше и работниот наслов, значи, да, сам немаше друго? Немаше никакво друго. Никаков друг дури не ни размислувавме за некој друг, тој некако од сам старт дојде као кечи. Во кој момент се произнесе, кога ја напиша воопшто во сценариото? Ја мислам дека може да од насловот и почна он, Те дуажи ми мене дека ќе биде, да. Okay. Пошто некако после се појави и репликата, дека на крај, се дали беше од репликата па насловот или насловот од репликата? Значи јајце тој кокошката не знае. Да, не можам да се сетам више. Добро. Али генерално насловот значеше исто што и филмот, знаеш, две недоразбирање едно со друго само по себе, така да некако од одма лепеш. Супер. Го преслика тоа недоразбирање. Ба, го преслика, ја мислам, да е. Звуковен план. А што беше тоа па што те привлечи да снимиш, да го снимиш токму ова сценарио на Кузелов? Што ти беше најфилмично кога го читаше? Со што те купи? Види, ја учествував во самиот старт од идејата, значи таа идејата прво почна. Да се вратиме да чуме назад, од идејата беше на Кузе 2 години пред сценариото, ја мислам. Okay, 2 години, добра. Значи, и таа приказна на некој начин, у некоја форма, на муабет, настанува во Охрид, кога е Кузе студент на ФИОФА, и седат во зимска вечер заедно со Вали, со Валентин Видович, значи Вали Сакс, и Драган Алексов, монтажа што студира таму. И они седат, немаат што да прават и викаат, ајде ќе идеме у Албанија, и тоа на време као која нели беше актуелно жени од Албанија, ти реков ми рече, и вика, као ќе идеме у Албанија, може и жена ќе купиме. Okay. Е, ова е интересна идеја за филм, и се Кузе ми ја кажува мене, значи 2 години пред воопшто да збориме. И ја исто му викам, еј, топ идеја за филм, и останува некаду некоја филка у глава. И доаѓа моментот, 2 години никој ништо не прави и викаме да снимаме филм. Е, Кузе, онаа идејата за Албанката купена, таа ми беше многу јака, ајде тоа ќе правиме, тама не поразлично од све до сега што сме правиле овошто. Некако идејата за различно од сега што сум правил, као ајде, нова идеја, и така почна. Значи ти остави трага во сеќавање. Да, трага, значи... што е абсурдно само по себе, значи абсурдно само по себе, абсурдно настаната, абсурдно вака. И не си гледал претходно друг македонски филм што на овој начин ќе ја третира таа тема. Па не, така? не, апсолутно у цел еден пакет да е различно. Ние идевме да е не нешто што сме виделе или што сме правеле. Највеќе од што сме правеле тоа не беше. Супер, ама те држеше таа идеја, не? Да, да, ме држеше, ми беше доста кечи што ви рекле, беше доста онака интересна само по себе. Да, да, супер. И си сакал најверојатно и предизвик да си дадеш, како како ти би се изразил, нели, во... Да, тоа беше вториот момент, да рачуне, ја... Поготово предходни емисии што сме збореле, ја сум по присталица на овие Финчер теми, отколку што на некоја, не знам, Емир Костурица сцена. Така, така. Да, и воопшто како предизвик беше забав. И целата идеја до каде тргна тој предизвик, значи беше да правиме нешто сосема контраинтуитивно за филм кој е индепендент. Многу локации, многу актери, многу деца, животни, се буквално. Се што не треба, да. Ајде, ќе видиме све она, значи пиши во еден момент. Знам си, секија му викам на Кузе, какво црно јагне, човече, како ќе го најдеш.
Браво. Да, и така. Еден скаутинг имате направено опасен. Да. По сите ридови и планини. Сите црпиме инспирација од реалноста, ама кајте ви има па и ликови кои се базираат на постоечки личности, кои се естетизирани, се разбира, за потребите на филмот. Зошто па се одлучивте на тој чин, а не на комплетно фикциони конструкции, например? Зашто се одлучивме? Не знам, некако самата приказна која произлезе, излезе дека тие треба. Например, Вали. Mm-hmm. Вали веќе постои. Да, тука е. Не треба да го бараш или не треба да го замислиш за да знаеш каков ќе биде ликот. Mm-hmm. А овие другиве, генерално ликови, поготово главниве, се некои стереотипи кај нас што се у секој дневие. Така да, и тоа беше сам по себе шмек, што би беше мене забавно да... Да се направат некои такви ликови. Меѓутоа, интересно е што ликот на Джамбазов и ликот на Михајловски. Да, и ликот на Джамбазов. Значи, оригинално, постојачки, конкретно за ликот на Джамбазов, ние кога тргнавме дека ќе правиме ни на крај паметни, не беше дека Джамбазов би бил тоа. Тоа беше као она кој имаш дрим сценарио, па ајде сега, прв таргет ти е Джамбазов, втор ти е она. Али нас не беше оригинално, дека Мики Ли оригиналниот ке глуми. Добро. И дури имаше некои преговори од страната на татко му на Кузе, дали би дошол, дури имавме и договорено хонорар и датум, вака, доколку би се нафатил. Со него е дискутабилно колку и како ќе да, се појавил. Да, ама обшто, у контекст на приказната, вака, ќе одговара. Ќе одговара. Колку би бил контролив со оглед на тоа што Сашко Потер за документарниот филм кој што го работеше, ми посочи дека ти едно се договараш со него, се... тој друго правеш. Добро, не специфичен лик сам по себе. Прилично. Ја се надевам дека ќе има таргет зборови што ќе ги погоди патен. Да бидеш пресречен со тоа. Тоа беше таа една реплика што беше див пролаза во Албанија. Тоа само. Другото, како скорисок. Зависи од денот. И од човекот. Имаше места на кои што очекуваше повеќе да се смее публиката или па на места кај што беше изненаден што се смеат? Абсолютно. Например, на будењето ја никогаш не го доживав као... као дека е тоа смешно нешто. Значи, да, не... тоа беше урнебесно пропратено. Генералната намена на таа сцена, например, со Кузе која зборам, да, сосем обратно од мене. Он викаше дека го пишувал за да биде таа игра на смрт. Комично, иако јако го читав, мене ми беше плот поинт ван. Но тука е нова приказната и сега е тука која публиката нели ќе заврши оној увод. И сега ги внесувам ја во причата. Така да не очекував баш таа сцена дека ќе биде така. Иако што морам да напоменам, например, на жена ми која ја пушта, видно, умираше од смејање на таа сцена и јас стално викав, што ти е смешно, објасни ми за да знам. Така, значи, да ми е јасно што е, за да можам да го копирам некаде. Така да, ете, имаше доста такви моменти. Ама и во киносалата која ја гледав со публиката, дефинитивно тоа беше айсбрекерот. Као во тој момент се скрши публиката и буквално континуирано се смеја кога се појави невеста. Вака у ретроспектива ја сакам дека тоа било вилгинскиот ключ. Значи тоа одклучува приказната и после тоа натаму публиката ја носи и вика све веруваме веќе, што е. Добро, ако е формула, ќе ја злоупотребиш, така што да, полагам да не знаеш. Ма ја стално, знаеш, ние стално бараме како е рецептата за хит, како се да се спори, нема тоа. Нема, едноставно си го погодил и чеш, тоа е тоа. Таа сцена беше доста специфична на снимање исто, некако многу снимавме околу сцената за да се добие така. Значи, поскоро таа се погоди, отколку што беше баш така планирано. На мене така, е уште една... агија на филм. Така е. И си го бара филмот тоа од тебе, да. Колку па успеа филмот кој што го имаше замислено во твојата глава да го пресликаш или па реализираш во финалниот продукт? Види, обично клише е да кажеш тоа што го замислив го исполнив, меѓутоа со оглед дека ја ги земам во предвид сите околности низ кои што ќе снимаме. Начинот на кој што ќе снимаме дека ова е сепак run and gun. Да. Трчи, снимај. Мислам дека на крај излезе и дури многу подобро од што првоначално се... Веќе на средина на филм се осеќаше дека се добива нешто, на средина на снимање. На почеток бев само да успееме да го кружиме, тој да се комплетира. Значи таа не беше објективата, да се комплетира и на крај излезе дека се комплетира многу подобро од што ја очекував. И гледам дека имаше моменти, например, кај што веројатно јас сум бил кочница за приказната да... Повише затоа што е... Повеќе беше важно таймингот, моментот да дојдат, да се сними, да имаш да... Пошто сепак приказната е на таков начин да се врзува едно со друго, значи не можеш да... Не смееш да скокаш, да се кажат правите реплики за приказната.
Значи продуцентот Мариан му кажувал на режисерот да, Мариан. Да, малце, малце биди по-конзервативен во моменти. По-конзервативен, што на крај излезе супер. Меѓутоа, вака, кога се враќам, например, сме имале време и за многу повеќе. Многу повеќе. Конкретно баш ми текна за Тони Михайловски. Тони Михайловски, тоа што го гледаме во твоја тејка снима. Два тека човекот сакаше да остане, беше супер реплики, викам зашто, можев да пробувам што ми душа сака, него ја викам супер, го добив ова, фала, доста е. И ќе се нафатеше најверојатно. Немаше никаков проблем, он беше дојден за да снимаме, него ја ете за да не биде, за да само се добие, и за он го, сам сите овие актери што ги има фон, сите од одма знаат што бараш од нив, не е тоа дека... Да, не, за тоа се предподготовките за тоа, кога се гледаш, веќе знаеш на свет кој каде цели, така. И се, например, имаше многу моменти кај што можеш и да се импровизира, да се ние државме малце у некоја структура да биде... Кога ќе го добиеш саканото, да, да продолжуваш да, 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 понатаму заради тоа што проблеми во иднина те чекаат. Да. Абсолютно, со Никола, со Вали, со Атанас и со Ангела, со нив доста... Тие го носат филмот, сепак треба со филма, нив да се работи. Да. Нивните сцени, например, така ги концепиравме да бидат засебно во денови која се сами, која не зависиме од време, бидејќи они се главни ликови, и со нив доста пробувавме, знаеш у кој диапазон, колко да е, како да е, така да така се компензираше некако во приказната. Да, со споредните, колку ти се, тие на располагање, да, толку го користиш времето, да, да, јасно. Меѓутоа максимумот верувам дека го имаш извлечено за времето кое што ти било на располагање сепак. И повеќе. И повеќе. Супер. А каде може да се погледне моментално? Значи, моментално иде во Синеплекс, иде во Милениум, во Синеплекс иде на 3, колку што знам, проекции, во кино Милениум иде нешто од 10:30, во сабота, во петок и сабота ќе иде во кинотека. Супер. Знам наредно е во Кичево, 27-28. На 2 ноември е во Битола. Уште една проекција мислам дека е на 30 во Охрид, а за другите киносали од Кавадарци, Крива Паланка чекаме потврден датум, тога ќе се ослободи, добра, знае како функционираат со термините нашите домови на култура, така да за сега ова се сигурни датуми. Одлично, така што шетате дуа на секаја издржава и допира до што е можно поголема публика да за кој ќе прави. Шета секаде каде што има кинопроектор. Апсолутно. Тоа е поголемиот клучен проблем. Клучен проблем со сите градови во државата со оглед на тоа што некои кинопроектори едноставно имаат нозе и решаваат да се прошетаат низ градот. Да, да, да. А ова е само краток вовец со кој што ќе разговараме со Мариан во текот на емисијата за снимањето на самиот филм, за ликовите кои што се присутни во него, така што ќе има спојлери, мора да ви напоменеме делумно за тие што не го гледале, меѓутоа ќе останат некои линии, ќе ги криеме од вас, нема до крај да обелоденеме заради тоа што треба и самите да си го погледнете и да уживате пред се во тоа што го има создадено Мариан. На почетокот на емисијата ги слушнавме Супер Хикс од проста причина што еден од членот нив и тоа многу значајна улога има во филмот. Во филмот, да. И тоа како саксофонистот. Дефинитивно, кој Мики Лија слушнавме на почетокот, која што исто така е врзана за ликот кој што го коментиравме и требаше да биде составен дел од оваа емисија. И слушнавме и со спец во обработка исто така на Супер Хикс, а во продолжение ќе слушнеме трелерот, односно самата најава за Те дуа жими мене. Така што станете во текот на емисијата, каде што ќе следува еден податлив и издржан пред се разговор. Данс е макабра, емисија во која 15 сезони се зборува за уметност, зборува против лицемеријето, зависта и користолјубието, и тука уметниците се вистински херои, а не политичарите, и секој издание е на мала победа против шундот и апатијата. Целта на емисијата е да го добличи квалитетниот филм до секој слушател и да воспостави диалог помеѓу уметноста и реалноста. Вечерва има закажано полноќен танц со смртта по 551 пат. Јас сум Златко Ѓелевски, а ви останете со трансмисијата на Канал 103 до крајот на светот. Вие слушате Радио Канал 103, емисијата Данс е макабра, 551 издание. Со мене во студиото е Марен, режисерот на Те дуа жими мене. За јавачи на конји имаше камерна екипа, мал број на локации, за вториот долг имаш плејада на споредни ликови, мноштво на локации за снимање. Кажи ми зашто се одлучи за овој прогресивен раст и дисперзија пред се во поглед на и продукциски тешко одржливо, со оглед на тоа што финансиски бара тоа многу повеќе од тоа што го имаш. Види, кога се заврши јавачи, односно кога го правевме јавачи, идејата беше ќе правиме како се прави независен филм. Значи по сите оние постулати, ајде да речеме на Родригес или било кој, знаеш, класика, мала екипа, малце локации, малце ова. Камерно, да, да.
И филмот е одличен на тој начин што треба да биде. Значи тоа да, што да, треба да го представува. Меѓутоа ја сфатив дека многу работи сум можел да ги направам со многу малце повеќе ресурси. Значи три локации плус немало да ми значат ништо. Да, апсолутно ништо немало, значи 20 дена снимам. Да, да, да. Втора работа во самата динамика на приказната, многу е полесно која шара, знаеш, за гледачот е многу позабавно која гледа различни сцени, различни сетинзи. Точно. И знаев дека вториот филм ќе биде комплетно различно, што е контраинтуитивно. Тоа беше најклучниот збор, значи кога го уште у самото сценарио дефме контраинтуитивно да биде. Значи, што повеќе, за што повеќе. Значи, во ниеден момент не гледавме, значи самото сценарио тргни од тоа дека 120 страни. Океј. Значи не беше кратко, гјавачник, не беше 60 од тие причини. Да, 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 да. И тоа беше клучот практично да цела таа организација уште во сценарио се напише и сега кај е оној независен момент, многу од локациите, не многу скоро сите, беа пишувани за локациите кои завршија филмот. Јасно, да не талкате, да не талкаме, лутате, значи, да не губите време. За да, да сетингот одговара на самата приказна да биде, а не да биде калемен, што би рекле, значи не да биде залемен. Па тоа е олеснително, сепак, или ако знаеш дека можеш да ја добиеш локацијата, така? Поготово ти е фармата и не знам такви што се... Значи ги имаше во пред ги имаво ја, дури мислам дека идев, снимав, гледавме со Никола пред, за да он има точна идеја во описот што е, како е, зашто е, за да на само снимање само дојдем и снимам. Добро, супер, и сте имале среќа да не ви се откажат тие од собствениците, мислам. Тоа е пак игра со на ризик. Месове острици е секогаш, на пример фармата, знам ја тогаш тоа е другар мој кој е има и рече ја сакам да ја продадам. Ама го молим те не ја продавај. Ето денес кај не е продадена, ама ете, значи има и такви моменти. Што е ризично. Имаше и некои на пример сцени ад хок ги сменивме, на пример тој граничниот премин кај што ги чекаат. Ликовите тие на Елден Широки. Добро. Таа беше планирана да се снима на една Неденрид, таму близко Волково, кај што е така пуст. Значи, баш на сонце, оние жолти, не знаеш, жолтиот оној сетинг. Меѓутоа, снимавме во август, каде што беше 44 просечна температура. И ден пред снимање со Карпузовски реков, ќе подсркаме утре, да, да, сцена, две сцени, се треба да снимаме, да ќе умреме таму. 6 сати треба да горите. Да гориме. И викам, ја имам, пошто сум од Волково, нели, во Кучково имам одлична локација, која во сенка. И тамане лето, август. Јогајте да, значи, не ми текнуло која сцена е, снимавме, знам дека после таа отидовме да видиме, че ова е перфектно, као совршено, супер, филмично и баш лесно може да го изведеме и така. Плюс ви крие светло, крши слопови и уште по-добро. Плюс е лесно за колор, после тоа, знаеш, ти сега мислиш на такви работи за постпродукција, полесно да е колор, полесно да е светлото, полесно со зиберки ги насочиш, пошто не можевме агрегат до горе да носим. Нормално како ќе не мислим. За звук е тив кое нема, никој нема журка од близина, да. Така што правевте такви некакви рокади? Такви, една-две правевме. Знам и куќата што е на Фатиона и та, имавме една куќа кај мој другар во Чучар Сандево, требаше да ја снимаме, меѓутоа комуникацијски некако исто два дена, три дена пред снимање решивме дека малце сега снимаме една сцена, па треба цела екипа, па све да се намести тамо, па ова, па она, па зависиш од друг човек и решивме тамо кај брат ми дома да е снимаме. Сакал или не мора да отвори порти, така. Така, да. Секој помага што може, секој, тоа е убаво, баш така, баш филм. Што па може да му возможи еден роуд трип на филмско платно на еден режисер? Многу забава. Так? Не ти издосадува, никогаш не ти издосадува тоа што го снимаш. Например, пак да се вратиме на Јавачина кој ни тамо, снимавме 14 дена на една локација и не знам 8 дена на втора локација. Тоа после 6 дена сите сте, знаеш, све ти е више изгустирано, што се вика, све ти е унапред утврдено, дека на овој начин е секој ден лотарија. Не знаеш ни што ќе добиеш, ни што проблем ќе имаш. Ни која забава ќе биде, ни кој проблем ќе биде. Значи, неизвестност имаш. Практично, влагаш во еден, во една центрифуга, не знаеш више ни кој ден, ни што си снимал, ни како си снимал. Тоа е
да, многу интересно искуство, така. Супер. Не знаеш ни кај си, ни што си, ни со кого си. Јас знам, се сеќавам на Батухан, кој ми беше асистент, да, тогаш да. И му викам, Бату, што снимаме денеска или утре, беше. Се изгуби, да. До каде си, да, супер. Ама си ги имал сите работи под контрола, сепак на крајот на ден. Па, екипата беше добра, не беше дека ја имам бака, екипата беше таа што држеше некоја контрола. Супер. А меѓутоа пред објективот имаме наркоман, коцкар и хармоникаш. Кажи ми зошто баш Фак Великови беа избрани како протагонисти на филмот? Види, тоа е повеќе прашање за Кузе. Ако. Тој делот со наркоманот, да речеме со некој таков, се ликови кои и коцкаров на пример. Тоа се ликови кои ја и он ги познаваме, кои ни се другари. Да. И е многу лесно да направиш спојка од од таков тип на луѓе и многу е јасно у какви проблеми може они да имат и какво име погледат. Например, многу е лесно да утврдиш каква музика слуша некој со Гучи Мајч. Јасно. Самиот тој момент мене ми беше забавен да го правам за некои ликови кои сум израснал, да речем. Иако не ги познавам директно. Ама се директно, интригантни, да. За интригантни, да, за да ги екранизираш, да. Супер. А, мислам, си одлучил сепак да одиш со тие ликове, не со некои, не знам, интелектуалци кои што ќе ги замараат, не знам какви светски проблеми. Види, ја имам една филозофија дека што е поголема фрикција помеѓу главните ликови, значи што се они по... Дали се нагазени, дали се спротивни, дали ситуациите се спротивни, тоа е позабавен филм. Да, конфликт мора да тој конфликт, некако од сам старт се наметна дека таков сакаме да биде. Супер. Е, сега ги следиме нивните незгоди во текот на филмот, а ги има во секој кадар. Зошто баш невеста од Албанија да го наруши нивниот баланс? И сметаш дека таа беше иницијална каписла за... да се постават некои прашања помеѓу нив кои што биле премолчени. Види, оригиналната идеја на која се базираше сценариото е недоразбирање. Значи, кој ќе го разложиш на основа, целиот филм те дува живи мене, но големо недоразбирање. Да. И што поголемо недоразбирање би било од жена која збори друг јазик, изгледа сосема различно и се враќаме на претходното, она е диаметрално спротивна од овие... Друг свет, да. Друг свет. И тој момент беше клучен според мене за идејата да функционира. Со оглед на тоа што ако не беше од тоа потекло, немаше да се подигнат одредени прашања пред тоа. Апсолутно, немаше така. Прво не можеш да си играш со стереотипи. Значи, ова ти е стереотип на стероиди. Така. Стереотип на стероиди, немаш да си играш ни као конзервативно нешто, никако жена, никако селјак, никако коцкар, никако... Не ни тој едно рамниште. Не ни едно рамниште. Практично, клучот кој ги отклучува тие работи е она. Така, а колку па пријателството е ставено на тест, односно доведено во прашање за време на роуд трипот, посебно кога идат кај фармерот? Колку е тоа доведено во прашање? Пријателството, колку е ставено на тесто, оно е ставено многу, иако не е третирано многу во филма, што е една од можда од тие линии кои требало повеќе да се обрне внимание, меѓутоа односот нивни е третиран, односот нивни е клучен во цело тоа пријателство и промената на нивниот однос во самиот филм. Сега не знам дали да одаваме вакво сценија, да речеме како од пола филм ниот лик се менува. Се менува кој влијае на друг начин на другиот лик. Так. Значи, не е тоа во вакуум, туку е во корелација еден со друг пред се. Во голема корелација еден со друг. Самите ситуации влијаат на нивниот однос. Пошто тие се растени, предпоставувам, цел живот заедно. Да, речеме, дека некоја бекстори би било, они се растени цел живот заедно, например, они си ги надополнуваат, дајде да речеме речениците. И доаѓа овој хаос кој доаѓа овој хаос кој им се случува и става се на тест. И на крај се завршува како што започна. Со панделче, едно убаво. Има две сцени во кои што кога трите лика се доближуваат до таа Вукојевина, односно прашање на поштената железничка станица и куќата на фармерот, кај што се доближуваш со камерата во естаблирачки кадри заедно со музика на исчекување, не баре се ликовите пред некој застрашувачки објект. Сега кажи ми, зошто одлучи да си поиграш баш со овие жанровски тропи во представувањето на таа лажна опасност? Пак се враќаме на сценариото. Значи, идејата на Кузе во сценариото беше дека ние ќе менјаме жанрови и филмот ќе ќе оди од еден во друг. Okay. Во еден во друг, затоа што тогаш, ако
ако не се лажам, Оскар зема еден филм кој многу му се сигаше на Кузе. Парасайт? Не, Парасайт, тоа беше годината предходно. Добре. Со оние афроамериканци, па нешто едниот ќе го врзат, па ќе го мачат, па тој почнува како комедија, па завршува хорор. Како се викаше? Не е Мунлайт, него е... Не, Get Out. Get Out. И него тој момент многу му кликне у глава и ја рече, ние нешто слично сакаме да си играме, значи... Оригиналната... Джордан Пил е комичар, да, на крајот на денот. Да. Оригиналната идеја да почне од најнагазана комедија, затоа не е славата таква, и да заврши во некоја драма и на крајот пак да се вратиме малце. Значи да се прошетаме низ различните жанрови на филмот. И тоа исто беше за мене доста привлечно. Као. Иако вака сега гледам дека луѓето многу повеќе би сакале да е комедија од Адоша. Јасно, ама на крајот на денот ти мораш да пресечеш. Да, можеш да пресечеш, да, не може да е цело време скетч. Ама ги има овие секвенции кога пред непознатото кога доаѓаат, имаш навестуваш со филмскиот јазик дека аха, овде вака може би нешто се крие во таа игра. Тоа е моментот кога менеш стил, значи од сцена, претходната сцена била ха-ха-ха-хи-хи-хи, се идеме одеднашка во некоја опасност. Мора да даде... Да дадеш простор, да речеме на гледачот, да го сетираш дека што го очекува. Не можеш сега одеднаш кај му скршнеш удесно. Да. И затоа се и тие локации, да не збориме дека и ни одговара естетски. Тоа што е бонус. Затоа се тие локации на тој начин со, не знам, така... Кога влегуваат кај фармерот или кога влегуваат кај Михајловски сцената. Да, и тоа е... Стравично е она као во Texas Chainsaw Massacre да ви гледаш као да одат во малото. Чувството е буквално идат на сечење, сега треба да наговестиш каде идат, затоа што така стравот, не знам, не стравот или исчекување да било по-големо. Да, и играш таа карта, додека сме кај сечење, катана има Михайловски, така шо. Не се плаши да ја употреби. Не. Поготово не навали. Абсолютно со оглед на неговиот пристап како доаѓа. Е сега па, колка предизвик представува да се направи раѓање на љубов помеѓу ликови кои го имаат хендикепот на неразбирање на јазиците со помош на филмски јазик? Ќе се навратам на друга сцена, за да ти одговорам ново. Во фармата, кога правевме... Нели, фармата е некоја сериозна сцена, таму мирсата бази е со пиштол нешто, и сега правиме некоја блокирање прелиминарно, јата нас прашува, а добро, како ќе го разберам ја, у моментов што кажува, и пришто мирсата вика, види, ја имам пиштол, универзален е јазикот, така се разбираш. Е, сега да се вратиме назад, љубовта е универзален јазик, тоа е, нема некој посебен... Не знам, нешто посебно што никој не го разбира. Да, нема вокабулар кој што треба сите да го... Нема вокабулар кој ми дошла сите. Просто и љубов се раѓа и се гледа. Меѓутоа, со оглед на тоа што го имаш хендикепот на јазикот да не може да се воспостави таа комуникација, колку па како автор ти е предизвик да ја прикажеш визуелно без да се употреби јазик? Колку тоа па ти беше како предизвик? Ја мислам дека е по-голем актерски предизвик. Актерски предизвик е тоа како... Например, ликот на Фатиона и ликот на Кокан, како они ќе доживеат она арка на промена од, да речеме, од кога се трга од клупата, да не ја допира до трча и Рики, кај што ни е симпатично така. И више сме поблиски, па седиме заедно. И тие се помеѓу себе сближени. Да, сближени. Да, телесна игра има повеќе, отколку вербална. Да. Самите ситуации работеа за тие ликови, значи самите ситуации, самите сцени работеа до они, се дојде до тоа. Супер, е сега Кокан двојка Сакс, значи трио фантастико имаш, сценаристот Кузелов си го глуми Кокан, како што треба да изгледа еден ропак со фейк Гучи. Кажи ми како падна изборот па на Атанас за Кумо двојка и како... Добро, Валентин се најде во таа улога на повлечење. Значи за Вали, уште една анекдота, мислам дека не слуша. Прв ден ја снимаме сцената во кафичот. Добро. И вика Вали, и тоа е она сцената Кадри Хасани, кој што се јавува, па нешто, ајде напред, назад, горе, доле, ово, она. И сега од дистанца на време Вали ја браше, нели, музиката после тоа. И го брашувам ја како помина на снимање. И вика, ма супер, првиот ден ја нешто покушавав да глумам ово, она, за на крај на денот да сватам, ти у ствари сакаш да сум ја Вали. Тоа е поентата, затоа си ти тука. А за Атанас беше пишувана улогата, значи беше пишувана сам старт за него, беше пишувана со тоа што у таа фаза ја не го познав него и не знав дали он би се нафатил. Аха, добро. Меѓутоа он, Кузе му го прати сценариот, он од прва рече ова мора да се снима и тоа е тоа. И тоа беше као она првиот пик за тој лик.
од одма го добивме и така некако тркна. Тори... И кога кликна меѓу нив тројца? Кога виде дека тоа е триото фантастико? А, значи, е уште една приказна од, од првата проба. Значи, ја и Никола државме дека Вали треба да е ликот. А Атанас, не познавајќи го Вали, беше скептичен. Треба да вика сепак да земе актер, знаеш, ова е ваков лик, онаков лик и сега ние го убедуваме, знаеш. Абе, имаме, уживај. Да. Добро, и правиме прва некоја костимска проба, ке Никола дома. Ја доаѓам прв, Ангела доаѓа втора и од врата влагаат Атанас и Вали гушнати. Они се сретнале во лифтот, одма му текнало и влага Атанас и вика тоа е, готово. Нема, нема, јасно е, тоа е, тоа е, тоа е, тоа е. Така да, тој момент одма види тие некои работи, одма се гледаат химија, одма се гледа или има им или нема, тоа е. Не можеш да ја лажиш. Тоа одма се знаеше дека ќе биде помеѓу нив, немаше никаков проблем, а све друго после си се подреди. А имаше па некоја проба со актер да се обиде да глуми некој друг лик, колку да видите дали би одговарал на пример за друга улога освен доделената? Значи вака, ја можам да ти кажам за Сенко Велинов. За Сенко Велинов беше оригинално пишуван, беше пишуван ликот за самурајот. Добро. Сенко Велинов е практично првиот од овие постари актери, да ги кажеме поголеми актери кои дојдоа. Сенко му го пратив ја сценариото, значи прво се видовме, му го пратив сценариото. И он ми се јава на телефон и вика: "Добро, ајде сега сценарио е супер, ја би сакал, за кој лик ме гледаш ти?" Аха, добро. Ја викам: "Види, тоа е за самурајот, лабо глас, ти мрачен, вака, така." Вика: "Види, ја можам да го играм самурајот, ама јас сум Баце Попот." Ја, у принцип, многу мрзам да менувам кастинг за кој ми е замислено во глава. Аха, веќе го имаше фиксирано. Веќе го има фиксирано дека за тоа, пишувано за него, со идеја дека... Кимоно, катана, тоа е тоа, тоа гласот да раскажува, сам по себе он језив, вака, со тој лабо... Така е, така. Меѓутоа, кога кажа Поп Ване, ја немав за Поп Ване, немав некоја идеја, немав некоја идеја вака кој би бил, како би бил. Кој ми кажа, викам: "Знаеш што? Знаеш дека си во право." Така? И дури Сенко имаше таква слобода, многу од тие начин на кој што се движи сцената, он ја беше веќе концепирал. Направивме една проба ден пред снимање. Добро. И утре ден само отидовме и снимав. Супер. Значи си се пронајде тој. Си се пронајде. Да, значи, да. А за други актери, така после логично последователно дојде кој самурајот, ајде Тони Михайловски, кој е дрим сценарио у тој момент, ајде би го прашале. И Никола му се јави, дали може да дојдеш, вака, така, прати ми сценариото, вика, и да ти пратам филмови од Маријан, што ги правила, да видиш, вика, нема потреба. Не може вие да направите толку лош филм, уколку што лоши филмови јас сум глумал. Наредно, само да говоривме датум. Одлично. Така, така, да, тоа, тоа, е се, тоа се поклопи. Другите ликови генерално беа пишувани за нив, така да... Так, значи немаше никакво поместување или пробување, немаше апсолутно никакво. На Ангела Стојановска ја се сеќавам кога ја глумеше малата сестра на Наташа Осуровиот "Како да ме нема", кога... Прашањето ми е како дојде до тоа таа да биде Фатјона и колка предизвик е пред се за баш поради таа лимитација на, на говорот на тело да како изразно средство да го користи. И таа улога беше пишувана за неа, значи. Добро, добро. Ангела и Кузе се класа од на ФДО. Така, супер. И од сам старт прво она контраинтуитивно да се вратиме, сите викаат треба нели холивудски да земеш некоја манекенка, ајде да речеме. Добро. Ние сакавме да идеме диаметрално спротивно тоа. Добро. И некако Ангела, која е одлична актерка, диаметрално спротивна, висока, крупна, добро, со таква експресија на лицето, мене многу ми се допадна таа идеја да биде. Супер. Значи, и втор момент што беше исто важен мене, што ми беше важен, ја исто пред снимање нешто посебно не ја познавам неа. Оно многу го опее. Нели имаме сцена на пејање, со пејање, да, да. И некако она, од сам старт, по сите основи... Да, да, ги исполни критериумите на ликот, да, браво. А после да додадеме кај фантастичен човек, па супер ни беше као екипа снимањето, да. Пошто и тоа е многу клучен момент во ваков тип на снимање, кај што немаш баш нешто Јасно. Многу... И немаш простор како... Немаш простор, да, и така да она беше баш она дел од банда. Но, скокате сите од Карпата и тоа е тоа, тоа содржите за раце, да, нема да, назад. Да, да. Например, она доаѓаше на денови која нема снимање да помага. Врвен професионализам е тоа, нема и да не забравиме, она беше у црниот костум на 44 степени цело време. Во фрижидер. Во фрижидер. Кој што не е вклучен. Како би изгледал па
филмот доколку во од првиот момент кога Фатио настапнува во домот е прифатена како сопруга, има можност да се роди љубов без патешествието? Мислам дека не. Така? Значи патешествието е тоа што води до љубовта. Значи сцените низ кои се ставени се практично да иницираат една промена кај нив. Така. Значи не би бил изгледал филмот. Ја мислам дека не би изгледал и без љубовта и без јагнето и без враќањето по неа и така. Сите тие зачини кои беа, мислам дека немаше да биде тоа што е. А каков брак па би имал кога након не беше избркан од таткото на девојката со пушка и би останал со неа? Типичен брак. Така? Типичен брак би имал. Не верувам дека ме било волко забавно. Да? Да, не верувам дека ќе му било. Мислиш дека не би се променил својот тавијет и навиките не би ги променил? Не, ја мислам дека уште повеќе ги стави на акцент. Видиш, така. Промената се случи точно низ ова патешествие. Да, да. Доколку ја нема, каков човек би бил, кокан тоа би поѓа. Веројатно кучи би било со поголеми букви напиша. Така, така. И секој ден би имало блекаут. Би имало блекаут, веројатно, да. Добро, тој филм не огледаме. Не го гледаме. Го нема тоа во Теду Адвојк. Зошто па приказната ја ситуираше во денешницата, а не па во минатото или во некоја футуристичка дни? Види, мене естетиката би беше дека ќе оригиналната идеја дека ќе ми беше као повеќе ретро, односно по на југословенски филмови да потсеќа и сега нормално не можеш да избегаш од џипу 2019 и мобилен телефон со ова, меѓутоа самата естетика сакав да е, односно не ќе баш да е определено од времето, односно што помалце да е определено од времето, односно да е неутрална. Добро. Да е неутрална, да не знаеме баш сега која година и што е и како е и зашто е. Тоа беше еден од тие моменти што ме привлекуваше за тоа. Добро, значи да го избегнеш што обележи на... Да го избегнеш што обележи, да, и на град, и на место, и на време. Просто ова е некоја приказна сетирана во тоа некое време на тие некои места. Добро, значи деценијата да има, ама да не... Да нема баш сега конкретно како година, што е. Да. Освен мобилните, нели? Освен мобилните, се не можеше, да, мобилните, джипот, колите, нема бегање од тоа, да. Кои па беа локациите што одлучивте да бидат Котина, роуд трипот и што мораше тие да поседуваат? Односно, ги доби сите локации кои што сакаш? Сите, значи... 99% од локациите беа утврдени пред самото снимање. Значи, тие, ние идевме по локации, ги снимавме, а праќав клипови. Добра. Знам, идевме по неколку сервиси за да се одлучиме на овој, беше пишувано за тој сервис. Добра, за самораја локацијата, таа исто, таа школата во Кучково беше, знам, тоа од сам старт фармата, беше фармата. Добра. Бидејќи ние многу во самото пишување рековме ова, ова и ова имаме, дај да видиме дали може да се поврзат, ама да се природни како се поврзува. Така, да има течение едно. Да има течение едно, да, да има... Да не биде, како што реков, калемено за самата локација, односно самата локација да делува дека е... Органски сврзан. Органски сврзан, да, и така ќе добиеме некоја продукцијска вредност. Супер. Што реално немавме у финанси. Ама го докажавте дека го имате во реализација, реализација на крај. Да, да. А, колкаво па е значењето на даденото ветување на кумот за Кокан дека ќе го жени и колку значи пред се дадениот збор помеѓу кумовите или па и уште едно коцкарско ветување што го прави? Види. Ти реков ќе те женам. Да, да, значи да. Го исполни. Кум си е кум. Кум си е кум. Колку тежи тоа? Кум си е кум. Очигледно во овој филм тежи многу. Очигледно тежи многу, поготово за ликот на двојка. Така. Филмот и почнува и завршува со истата таа реплика. Реплика. Да, ти реков ќе те женам и го жени. Меѓутоа, неговата таа коцкарска обложувачка природа го става гледачот во некоја недоумица дали стварно може да го направи ова или само јаке во капана на збор. Самиот лик е тоа да не знаеш и со пиштолот која пука. Он се коцка практично тука. Да, да, еден од шест е тоа. Еден од шест е, ама е коцкарска среќа. Нели, упалила му среќна двојка. Е, таа двојка, негова. Добро, значи има тежина во збора, кој што ќе го даде кумот, така? Поготово овој кум, поготово овој кум. Добро, добро, зачувана е таа релација помеѓу што е уште еден чекор над пријателството кој што го има, да. Логично последователно е тоа кумство на нивното пријателство што практично филмот почнува со нив. Одлично. Е сега во динамиката на друштвото покрај двајцата гласни лика кои што се надвикуваат цело време се крие и Сакс. Сега дали би биле помалку незгоди доколку би го слушнале него повеќе од колку што го слушаат или? Сакс е се она, они што не се. Присебен, прибран.
Освен кога пие. Освен кога ки сме 15 пива, тогаш да. Више... Ма на кој е прибрал после 15? На кој е 15 пива, ма и после сите тие ситуации што поминале, како би останал без 15 пива? Фер. Така, мора и тој некако да се издува. Ликот на Сакс е една голема контратежа на сето mm-hmm. тоа што се случува. И... Така, често е игнориран помеѓу нив кога зборува. Он е оставен на страна и тоа е, ајде да речеме, едно од оние нишки во филмот на крај. Mm-hmm. Он на крај испаѓа дека е поважено приказната. Иако ти една страна го држа на маргини. Да, на маргини, да. Не го пуштаа да игра за првиот тим, однака, на клупа го држа цело. Е, као, он е ајди ти. Ајде ти, дојди, ајде. Ајде, ајде, ајде. Уште еден, да. Е, сега, Попот одлично го глуми Сенко Велинов, прави екзорцизам во спалната соба, како што ќе може да погледнете во филмот, раководи со интернационални матни сделки со службеното возило. Колку преку неговиот опортунистички лик се исмева тој лажен морал кој што се пропагира, може би, од функцијата? Па не колку, многу е прашање, да колку се исмева тој лажен морал, добра. Мислам. Пак ја кажам, целиот филм е со стереотипи. Ете, стереотипот на Попот кај нас, знаеш, прво нешто кој ќе збориш кај нас, на Попот што ти текнува джип. Джипот, се разбира. Джипот, не може. Да, да, да. Кој му е службен? Така е. Не е тоа, и некако само по себе тој е комичен лик. Поготово Сенко на начин на кој што го игра, дава уште една димензија на сето тоа. Ние имавме доста плюс сцени снимено со него, нажалост не можеа да завршат, ако завршеа веројатно од МПЦ ќе бевме цензурирани. Така ли? Добро. Ама благо да даваше да све, да така? Да све, да, апсолутно, вика. Само здрави и спасени. Само здрави и спасени, да. Тоа е таа фраза. Од попатните сцени, најомилена ми беше посетата на Шинагами, односно Dead Note ликот. Dead Note ликот, мислам, кое, да. Нели превозник меѓу световите, кој одлично глуми Тони Михайловски, кој си го носи своето доджо во постелијата, со сите можни растенија во таа руинирана просторија, колку беше важно да делува застрашувачки овој лик, кој носи културни ознаки, може би на далечниот исток, кој што е несвојствено за тоа. Или, која веќе сме кај стереотипите, и ова е некој стереотип на некој далечен исток, да речемо. Односно, он е квази... Како ние би го замислили, да, како ние би го замислили, односно, како тој лик сам се замислува, дека е. И едно од работите кои многу ми се допадна во сценариото беше точно тоа, таа промена на тие ликови. Значи, он почнува као едно, а завршува као друго, од која произлага самата комедија. Така, така. Така да, иначе која рече тоа е Death Note инспириран, а музиката е Аватар инспирирана, така да еден една пакет, целина. Една целина да има, да. Супер со тоа обележија, ама да, на крајот и не е само насилството тука, туку има една поучна референца, односто поучна приказна, која што да. Е една нота која е многу важна за себе реализација на ликот на Кока. Која што, како лајт мотив, се провлекува. Се провлекува во филмот, не те остави во калта. Дефинитивно, ја носи цело време со него. Е, сега, не само што го има што него, филмот се појавува Игор Джамбазов во улогата на Ликими, односно Вики Ликове, да. Што веќе сакаме, односно инверзија на постојачкиот човек, кој што го напоменавме дека веќе има еден документарен филм за него од Сашко Потер. Зошто се одлучивте пред се да ги интерпретирате неговите обсесии со вонземјани и боречки вештини преку ликот и колку е важно пред се да го имаат ова предзнаење гледачите за постојањето на овие ликови за да ги осознаат? Колку тебе ти е важно? Или не? Па не ми беше нешто конкретно важно дека го знаат Мики Лип, колку што ми беше важно дека он интересен лик сам по себе. Добре, е појава. И во една онаа формула, да се вратиме на почеток, на недоразбирање, функционираше беспрекорно. Он зборува со вонземјани, практично зборува за нешто друго. Да. Да не откриваме. Ајде, да не откриваме. Значи, он перфектно липеше на онаа идеја недоразбирање. А Микили сам по себе... Чудо човек да... Иако Игор ми кажа дека он не го познавал него. Аха, не им се сретнале патиштата. Не им се сретнале патиштата, па отпосле ние му пуштавме кое. Така. И вика, замислата ми беше точно таква. Е, па добро. Точно таква и така се погоди. Па и гестикулациите и после, да. Ептене и... Микили малце по на кунфу, ама тоа кунфуто со самурајот некако ни... Добро, тука е йога зен. Йога зен, така да... Тука е. Брановата должи да е погодена, секако. Е, сега, покрај сцената со Тони, огромно задоволство ми причинуваше сцената во подземните гаражи со трите металки.
кај Ангела, односно трите вештерки, затоа што представуваше една многу убава либерализирачко женствено поврзување пред се, кое надминува потекло и обштествени стеги, затоа што метал културата нали, подразбира отвореност за социализација на поразличните, на маргинализираните. Сум седел и сум пиел во гаражите, така што сум запознаен со девојките како такви, како ликови, и ги имаш доловено како тоа и што се. Зошто одлучи да ги прикажеш, да го прикажеш тој свет на овој начин пред се? Зошто одлучи? Не знам, иако од тебе имам доста слики од тие гаражи, вака, знаеш. И самија ти ми беше многу интересно да ги спојам два света кои на хартија се комплетно различни, остави ми ставиш еден друг и не се баш нешто различни. Надземје, подземје. Надземје, подземје, буквално е така и самиот момент на приказната бараше едно такво издишување на, што би рекол, една либерализација на моментот. Постоја не сме толку различни кој што се замислуваме. Абсолютно, да, тоа се само назнаки и ознаки кои што сите за себе си ги лепиме на крајот на денот. Сите си прават пирсо. Секој е отворен. Да, е прекрасен начин на сплотување и на поврзување на женските ликови кои што ретко кога го гледаме во филм. И мислам дека беше една многу светла и јасна точка дека сите сме тука и сите може да се ги најдеме фреквенциите кој од кој е потекло и да. Барем јас така го доживувам сега. Па така и го замислувавме, односно така и Никола го замислуваше тој дел да биде. Јас во сам старт знаев дека Деменси ќе биде музиката. Фер. Значи, некако таа сцена беше погодена од сам почеток. Да, да. Затоа што Талија имавме Ангела, Симона, кој се вака кој ќе ги видиш во сцената, они се као баш да се од таа гаража. Да, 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 од тука се. Од тука се. Да, да, да. И на тоа кој ќе ја додеш Ангела, односно Фатиона, некако викаш овие припаѓаат овде. И на тоа кој ќе го залепиш Деменси, некако од сам старт сцената е само изрежирана. Не треба нешто повеќе да... Ама супер е што ја има и супер што покажуваш на позитивен начин на тоа како може да се воспостави тој спој помеѓу различни култури и Деменси ќе слушаме во продолжение на емисијата. Тоа не ни бега, така што Канал 103 е местото каде што се слушаат Деменси. А кога е криминал во прашање, одлучува шверц на дрога да биде изведен од карикатурални ликови кои како автомеханичари, вооружени ликови во шумата, колку јазикот на Валканите пари е можеби обединувачки фактор за различни нации во овој филм. Значи, пак да се вратиме као на љубовта. Криминалот нема јазик. Okay. Нема јазик, нема религија, нема боја, нема вкус, нема... Fair? Криминал е секаде исти. И тоа е еден од јазиците. Например, тие моменти, не треба нешто посебно да ги објаснуваш. Јасно. Мислам дека одма јасно, сите, секој гледач, не го правиш ти глуп со тоа што му покажуваш видео ова. Тоа е поприлично јасно како иде. Затоа, мене ми беше исклучително забавно да е на тој начин представен, морам да ти кажам. И пак се лепи на цело тоа недоразбирање што ни беше основна идеја. Да, ма сакаш и комедија и тука. И комедија и тука да биде, да, мислам, од сам почеток попо да е. Иницијатор на целата да приказна, значи нема покомичен момент. И оној момент викаш, а може и види стварно би ова, ако може да има джип, кој знае? Не знам, јас имам проблем мафијаши сериозно да ги сватам и да ги третирам како ликови. Комедија е единствен начин, например, јас на кој што би им пристапил, така што многу ме радува и што ти идеше по тој пат. Затоа што... И друга, некој начин би било, не знам како замислуваме, ние Коза Ностра, некој озбилни, па некој кафиш, па не знам, каде тоа у Македонија, подвижна контрадикција се и затоа единствен начин е овај пристап кој што можеш да го имаш, така мислам. Ката што она беше бекстори у целиот тој момент и тоа ми се сигеше, да не дадеме се ни акцент на нешто тамо. Тоа е само една нишка во цело тоа патешествие. Да, за што разноврсни ликови? Разноврсни ликови. Много пипала има низ Балкан, опуштено, да. Сите конци ги влечат. Ми се допадна уште еден gender reversal, односно, прашањето ми е повеќе, зашто одлучи женски лик да биде во позиција на моќ во преносот на наркотиците, токму во автомеханичарскиот сервис, кој, например, во 80-тите, да беше снимен филмот, ќе беше некој типизиран како мачо мен, кој што ќе го води, нали, машки бизнес, девојки би имало само на календарите во автомеханичарскиот сервис. Ти идеш во друга насока, во една многу поразличен пристап имаш, кажа што не, овде вака ќе биде раководна жена и сите ќе ги строи. Раководна жена, Руиш Беговска, која е баш она јака, јака жена, јака појава. Не знам зашто,
Тоа со кузе веројатно затоа што можевме руиш да ја добие. Меѓутоа самиот тој лик и самата таа сцена бараше да е, знаеш, не сите овие мачовци што поминуваат, бараше да има и една контра од така, таа значи сакаше да скрши што е калап, така. Скршиме тој калап, ако имаш по бане вамо, зашто не би имал јас од другава страна. Добро. Поготово и онан представена на начин каде што мене, ако ме прашаш, папагалот е тоа што го води бизнисот, да не ова. Да, да, колко е много гласен, да. Колко е фасата, да, ма. Така да, не знам, обштата идеја да се излезе од сите тие стереотипи на прикажување на ликови, мене ми беше забавна. И сега, која ме прашуваш, ми се враќа зашто? Затоа што е забавно да правиш нешто спротивно од стандардите, да речем. Така, така. И ги предизвикуваш процесот, тоа што... И ставаш во небрано ликовите, значи не знаеш како би реагирали, пошто овие тројца не знам дали доколку таа би било некакви сишовинист, машко како би реагирали како, тие овие. Веројатно сосема... таму би играл повеќе стравот од колку што овдека иде, ајде дај да завршиме и да си идеме. Ама е префриган лик така. Префриган лик усе. Поминала низ многу тури таа низ Балкана. Најдобра ни сели од Балкана. Најдобар алтернатор имала сите, да, да, да. Од друга страна па албанците во филмот се представени како трговци кои ги продаваат своите ќерки заработуваат на шверц на дрога, ама ги имаш направено харизматични и шармантни, како например музичкиот продуцент и неговиот вујко е сега. Како беше пристапот на криминалците кога требаше нивните домови да ги прикажеш и да ги прикажеш пред се од другата страна на границата? Види, ние, пошто не идевме на некоја автентичност на нештата, добре. Како што не идевме, не знам, на автентичност ниво оваа страна на границата. Јасно. Така да немаше некој проблем. Да се представи нешто што е, исто пак ќе кажеме, универзално, како што добре. Е криминалот. Криминалот е универзален, од која страна на граница да идеш е таа. Ние гледавме како да ги направиме забавни да функционираат во самата приказна. И пак сакаше со стереотипи тука. Пак да сакаше со стереотипи, да. Доста нагазени стереотипи. Баш тоа. Доста нагазени. И баш ми е мило што излезе на начин кој што излезе. Вака сад, за да не откривам одно, не влече да кажам. А колку па брзиот начин на збогатување, например, ето и на Коцкара двојка и на останатите, и воопшто на криминалците, метод кон кој што денес гледаш дека младите се стремат? Тоа е секој дневија кај нас. Секој сака брзи пари, нема тука. Да, ама тие нели доаѓаат со своји конци, кои што други веќе. Така? Секогаш е така, види, Коцка... од кога има, што викаат, света и века, таа си постои, значи тоа е нешто во нас. И исто е јазик кој многу од нас го разбира. Така. И затоа за гледачот е тој лик, поготово кога е стереотипен, он е многу разбирлив. Не треба многу да му ги објаснуваш постапките зашто он би се коцкал. Да се вратим на ликот на Атанас, таму на покер сцената, тоа... Ја мислам дека нема нешто нејасно тука кој е он, што е он и зашто е он. Да, и зашто понатаму. Меѓутоа гледаш дека тоа е можеби некаков си јазик и начин на живот кој што се практикува се повеќе и повеќе од помлади генерации или? Нажалост би додал. Добро. Не дека се практикува, многу се практикува, па мислам сега да не збориме за општеството, ми излези надвор кладилница, имаш повише. Секаде ги има казината. Секаде ги има, секаде. Да. Така да не треба нешто многу да си, не знам, просто се гледа влијанието на тој дел од обштеството и кај младите и кај постарите, нема? Да. Уделот е евидентен и тоа е на штета повеќе на семејства, пријателства, едноставно корозија. Не баш сите добиваат, не баш сите остануваат на крајот. А ја не знам дека скоро никој не добива. Јасно, куќата Куќата добива. Меѓутоа овој нашиот Коцкар е симпатичен, он малце добива, малце губи. Во филмот изгледа добил повеќе од што изгубил, па малце изгубил момент, и така, не е баш представен на некој начин кој што е погубен за него. Кој што е погубен за него. Е се освен снимањето со актерите, снимавте и со домашни животни. Колку беа тие послушни и кооперативни? Уф, Рики беше на моменти многу кооперативен, многу некооперативен. А така ли? Нас ни фалеше момент да погледне во камера. Добра. И оригинално во сценарио, например, кој беше многу симпатично во самото сценарио, он го гризе јажет. А, со среќа тоа. И тоа беше супер. И викам, која дојде ред дека треба да се снима, сценарио, викам, оп. Те никогаш нема се... Рики нема да гризе, па шо сака нека. Па нема да дојде он, теорија. Нема да дојде он, јагне.
плашливо. Не знам што. И така решивме да биде таа сцена на тој начин, без да дојде Рики. А вниманието не можеше да му се привлече за во камера да гледа? Во теше? Камера му се привлече, а имаме така, на тој начин, позираш, што ја оставивме камерата да снима. Да, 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 која надгледува. Не надгледува он и само Карпузовски остана внатре и ми пиша порака, го имаме Рики, и може да отидеме понатаму. Абе, роден актер. Роден актер, Рики. Е, и тој момент на крај кога гледа, они кога бегаат, кога гледа во камера, тоа само искусни актери може да веќе влезе во улогата. Е, ништо да си знаеш нареден пат, Рики, да го бараш. Да, да. А, дали па имаше потреба од флешбек секвенција од минатото на ликовите, односно сцена на сонови халуцинација, или па немаше место за таков? Не имаше место. Ние игравме на тој момент дека не знаеме што се случило. Так. Флешбекот може, не знам, како Хенговар да излезе во енд кредитс, па да дадеме што веќе ќе беше видено тој момент, затоа не идевме да не знаеме што се случило и да откриваме потоа постепено. А не, немаше намера да влегуваш во нивно сон, да ги ставаш во делириум и тоа? Може би во приквел која би снимал. Тоа би било приквелот на Те дважи ми мене. Окей, добро. А, имаше филмови кои им ги реферираше за да ги погледнат актерите или па на техничката екипа? За тонот да се долови? Со Карпа и со Кузе гледахме доста филмови во како, што и зашто. Со Карпа... посебно за која палета на бои, кој стил, кој ова. Со Кузе, пред да се пишува сценариото, доста филмови гледавме. Како што и примери, можда не филмови, али сцени одредени, као инспирација како би сакал ја. Конкретно од роутрип филмови или? Абсолютно од рандом филмови. Добро. Конкретно од рандом. Али као дух, ја знаев дека тоа ќе биде нешто... Црна мачка, бел мачо. Тоа јасна, беше клучот и тоа го имаше во сценариото, имаше просто потреба да се бара некој друг израз, така. Да. А за да може да искомуницира еден филм со публиката, мора нели да го говори разбирливиот јазик на гледачот. Вашиот е малтене популистички филм кој ја воспостави поврзаноста со аудиториумот, што малку филмови во Македонија може да направат. И сега, важно ти беше да биде разбирливо действието за широката публика, односно целеше на универзална разбирливост наместо херметички затворен филм за малкумина избраници. Значи, јас имав една идеја која со Никола се договоривме од сам старт како ќе ја тераме. А тоа е дека ја сакам ликовите да зборат на начин на кој што ја зборам. Значи, да не биде тоа некој официален јазик во театар, литературен јазик, но просто секој дневен јазик што секој ќе го разбира. Добре. Односно, под секој јас што ќе го разбирам, пред се за да ми е мене да ти биде јасен, да. Немав некое чувство или знаење, или предзнаење, како тоа ќе се расшири понатаму, дал ќе биде разбирливо или нема да биде разбирливо. Знам за многу од тие жаргони кои бев многу скептичен дали вопште функционира на филм. Добро. Затоа што се тие сврзани за некоја мало... конкретна ситуација, конкретни луѓе. Конкретна ситуација, да, конкретни луѓе. Меѓутоа излезе дека тоа е па баш јазик што очигледно луѓето го разбираат чим се гледа толку. А постоеше некаде страв дека премногу се упростува за да се задоволи некаков консензус или? Страв во однос на упростување не постоеше, страв во однос на колку да се нагазени стереотипите, постоеше цело време и се привлекуваше цело време. Добро. И имаше многу моменти кај што ја не знаев колку е точно доста. Дозирањето. Иако актерите на крај го издиктираа таа средна линија, генерално јас бев тој што сакаше цело време да е што понагазено. Добро. Меѓутоа во имав тој луксус да со главните актери имам повеќе време за снимање, па ние пробувавме од дијапазонот, почнувавме од нешто што ја мислев дека е средина, па ајде малце погоре, па ајде малце подоле. Добро. Значи си игравте за тоа. Си игравме со нив, имав тој луксус да си играм колку мислев дека е потребно. На крајот мислам дека завршио од средината, па малце понагоре. Понагоре. Да, да. Супер. Па тоа е, се бара и во духот за овој филм кој што е работен. Yeah. Сега, една арка е некомплетна ако не поминат нели ликовите низ трансформацијата и дојдат до нови согледби, колку се поразлични ликовите кога ги запознаваме на почетокот и тие до крајот на филмот.
Ај уште еднаш кај кај беше? Една, за да се комплетира една арка, прашањето ми беше колку ликовите на почеток кои што ги запознаваме се поразлични ликовите на крајот на филмот кои што ги гледаме. Па за да има арка, они мора да тргнат од една точка, некоја минус и да завршат во некој длабок плюс, например, ликот на Кокон, он тргнува од Гучи, ја завршува каде што завршува. Колку се забележува тоа кај другите два лика? Идејата беше дека кај Атанас ликот он поприлично конзистентен ќе остане от сам почеток до крај. Пошто он си е тоа, он си е... Ти реков, ќе те жена ми крај. Тоа е неговата. Он е лик со мисија практично, со цел. Неговата цел е да го ожени најдобриот другар. И он треба да тргне из тоа патешествие да оствари целта. За разлик од ликот на Кокан кој треба да ја промени... Да се промени во из цело тоа патешествие, Вали требаше да е таа изненада, а добре. Фатиона да е чувството, добре. Да е емоцијата на цела, на цела таа приказна. Така, значи, таа трансформација понагласена е кај Кокан, за разлика од тоа... Да, понагласена да, со цела идеја, он треба да се промени за да стигнеме од А до Ш, за разлика кај Атанас, кај што треба да исполни мисијата за Кокан да може да се промени. Таа врска помеѓу нив. А Сакс треба да... А Сакс треба да не изненади да биде тука, он просто да не ти е јасно зашто за накрај да ти се разјасни. Тука да е за парите, не ради ништо друго. Да, парите, битно е некој да биде банкарот. И, и за славата, и за славата. Се разберам, без музика ништо не правиме. Тоа значи дека ќе направиме тука музичка пауза. Во продолжение слушаме На лута рана како еден вовет. За тоа што ќе следува после неа, односно ќе слушаме две композиции на Деменси, кои исто така ги слушаме како составен дел од музиката на филмот, односно ќе слушаме од False Humanity, доколку имаме време ќе ја слушнеме Denied и ќе слушнете како Ацо Шопов звучи во облик на македонски дед метал, односно адаптирајќи го раѓањето на зборот. Така што уживајте со Суперекиси Деменси, потоа се враќаме во етер да разговараме за начинот на кој што технички беше реализиран Тедуа Жимемир. Вие слушате радио канал 103, ова е емисијата Данс е макабре, 551 издание. Со мене во студиото е Марјан Габриловски, режисерот на Тедуа Жими Мене. Во првиот сегмент говоревме повеќе за ликовите, односно за тие што се пред камерата, сега малку ќе разговараме за тоа што се случуваше зад камерата. Но помени ми колку снимачки дена имаше всушност филмот? 28 или 29 активно снимани, плюс ние со Карпа Пикап Шат справивме уште ден, два, три, нешто така. Добро. Да речемо од после што е. Тоа е прилично многу време на располагање за еден филм во наши рамки. Па, ќе ти кажам контраинтуитивно за, поготово за филм без буџет, меѓутоа оваа приказна сценарио 112-115 страни, немаше друг начин. Бара, мислам, све друго ќе беше само импровизација. Работевте некој ден повеќе часа со од предвиденото? Заглобувавте или? Имаше денови која заглобувавме, имаше денови која порано идевме, некако балансиравме компензација. Например, фармата која снимавме, снимавме цела ноќ, автоматски другиот ден требаше да видиме пола ден слободни, сепак мала екипа, заморно материјал. Ама некако снимањето не држеше, адреналинот не држеше, вака како ќе се навратам назад, адреналинот не држеше сите, цела екипа. Супер. А снимавте во ковид, пред ковид, колку пандемијата? Пред ковид, значи добра. Првата груба монтажа ја завршив првиот ден на полициски час. Океј, значи избегнавте комплетно снимање. Комплетно, да, али затоа во пост поприлично заглавивме со ковидот. И... Добро, сите монтажери дома се, така што нема бегање од тука. Имавте доволно проби колку што посакуваше пред снимањето? Не доволно колку што посакуваме, затоа што е највише сакав со Атанас, Кузе, Анге и Вали, меѓутоа Атанас беше, ние практично планиравме да снимаме некаде јуни, јули, а Атанас беше на некој месец дена фестивал во на Цетиња, ако не се лажам, и го чекавме практично, он се врати на 13-ти, а почнеме на 15-ти со снимање. И нешто измеѓено направивме, ние бевме цело време некаква комуникација, меѓутоа снимањето беше врзано со неговото враќање. Јасно, така што не можеше да ги имаш тие. Не можеше да ги имаш, да, баш толку правевме снимачни проби доста со Карпа, поидевме по локации. Добро. Ама со другите вежбаше. Со другите, да. Не со сите, ама со повеќето.
Добро. А која ви беше најпроблематична сцена за снимање, која Славата. Изведе најмногу тека? Славата. Да? Славата беше, затоа што самиот процес на снимање, долга сцена, статисти, да. Ликови, кореографија, топло снимавме во просторија што не можеше климата да ја пуштиме ради звук, и ако денешна гледна точка, пошто ја надсинхронизиравме цела сцена, викам, комотно можеше да тајфун да работи внатре, да. Така да таа одзема највише вака енергија и време. Разбирливо, да. Два или три дена снимавме само таа. Добро, извршниот продуцент мора да наздрави таму. Да, мора да наздрави, мора Александар Тајковски, мора да го има, да се појави. А која па најгладко ја снимивте, која најмалку тега јадеше? Па вака се од да се сетам некоја дека Михајловски ги напомнам. Михајловски два тека, да, да, значи на тони таа беше поприлично брза. Супер. Поприлично брза, знам дека со Руиш по сервисот таа исто доста текови требаше за неа. Јасно. И фармата беше исто долга, цела ноќ ја снимавме. Фармата долга сцена, практично се две сцени, односно се три, фарма, нема бегање, нема бегање. Така да таа ја снимавме еден ден, една ноќ и пола ден, така да. Имало имаше доста, да. А имаше некој непредвидлив настан на сет што те потикна да размислиш поразлично за цртаното? Будењето беше значи, имаше доста сцени што, знаеш, или имаш начин на снимање, имаш да ја снимаш сцената, односно бркаш што бркаш, така. Или има моменти кога бркаш околу сцена па гледаш што е, што е НЗС на самата сцена, например, будењето кој излезе е клучна сцена, сега га вага, нешто околу, ја нешто петљав тамо, да, околу ајде нека. Околу тоа ќе снимаме па ќе видиме што ќе излезе, и на крај излезе одлично. Супер. Значи таа те потикна да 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 има да имаше доста на пример ја сакав да има можност да има повеќе простор за различно. Значи да има у прв тур тек да има на пример она што јас сум го зацртал и после дај да видиме што може да има сцената. И имаше многу моменти на пример главните ликови има просечно 7-8 тека. Што е вака за едно независно снимање, многу за секој режисер, да. Одлично, одлично. Мислам тоа се гледа во нивниот перформанс на крајот од денот. А кои па беа најголемите промени кои што настанаа во склопувањето на сценариото помеѓу драфтовите? А што беше константа, а што беше отфрлено, односно кои беа најголемите дилеми? Значи од сам старт, бидејќи ние долго време зборевме за сценариото. Добро. Од напред се договоривме, односно се договоривме да биде онака како што јас сакам за Кузе. Демократски. Да. Демократски. И он ги пишуваше сцена по сцена, па ми ги пракеше така да ја ги гледа. Практично првиот драфт е снимачниот драфт. Многу ситни корекции со тоа што фармата како сцена, јас сакав од сам старт да ја фрлим. Ја одма му реку, што е ова? Така. Што е ова? Фарма тука, јагниње, глупости, зашто дај да тераме вака? И он рече, ако не... Јагнето не го давам, што сакаш. Рече, ако ја нема таа сцена, нема сценарио, нема глумење. И ја реков, е па добро, ајде, нека биде, ке ти прогледам ни спрсти. И на крај таа излезе клучна за промената на ова. Вака, која ќе гледаш на назад, бе многу право сценаристично. Без јагне ништо. Без јагнето ништо. А тоа беше најголемото креативно несогласување помеѓу вас или имаше? Не беше креативно, колку што беше од практични причини. Ја викам, каде се јагниња, деца, фарма, менјаме стил, менјаме жанр, излагаме од концептот. Кузе беше од сам старт, тоа мора да си има и тоа е суштината на самиот филм и тоа е суштината на Кокан, кај што стварно излезе во право. Супер. А имаш импровизација на репликите на сет или се држаше до збор? Духот на репликите се држеше, да речеме, од збор до збор. Меѓутоа, баш упишано сценарио, од главни великови 97%, да речеме. Споредните си споредните зема, право? Знаевме да... Мада и не баш сите, кој ќе размислам. Тони Михайловски и Игор Джамбазов, кои имаат монолози од три страни, нема што да... Тука многу простор за импровизација. Генерално се држевме до сценариото. Види, затоа што сценариото само беше една платформа која мора да ја поминеш, за да знаеш дека имаш филм. Ја, тоа е оној дел што викам... малце по-конзервативно, мораше да се има за да се прати. Јасно. Иако денеска ми се сакаше да има повеќе, знаеш, да има повеќе простор да видиме до каде ќе
ги стигнахме. Да, ама јасен гајдлайн е тоа. Јасен гајдлайн, да, така да моравме да се придржуваме, иако имаше моменти кои ајде да видиме што ќе биде, како ќе биде, зашто ќе биде. Така, двигател кој што е нужен. Да. А се врати на сет дополнително да снимиш некоја сцена која што не ти се допадна како првично испаднала? А, значи, тие сцените во кола што беа. Добро. Ние ги планиравме да ги снимаме од рака. Знаеш, типично инди. Браво. Да, ќе ги снимаме од рака. На колата? Не? Значи, отидовме, тоа е после сервисот дено, значи добре. Сервисот тоа е некој пише, ајде да речем, 10-ти ден. Значи, веќе филмот го знам каков е јазикот добре, на филмот, која е, доаѓаме у кола. Иако сме правиле те снимки, сме ги тестирале више тие, доаѓаме на снимање. Ја снимаме сцената и ја викам, е сосема друг филм, ова не е више тоа што ни треба. И викам, дечки, ние ќе идеме сосема друга естетика, значи така. Овие сцени ги оставаме на крај додека се обезбедиме со риг. Практично ништо во колата нема да снимаме, затоа што бегаме од филмот, бегаме од естетиката, да. Бегаме од јазикот. Значи, првично сакаше внатре да биде. Да, камера. Прво сакав да биде камерата внатре, да не биде нешто сега да плива многу, ама колку што може, али да. И самиот однос воспоставен веќе на 10 дена снимање, не кореспондираше со тој стил на снимање, кој ја мислев дека на сам почеток ќе функционира. Така, што... така. Тестиравме дека беше прв пат дојдено. Значи тестираме како се влади седиште, од каде ќе биде камерата, која ќе биде по позиција. Ама тоа засебно вие тестирано, не засебно тестирање, да, оно функционира ако го одвоиш од филмот. Меѓутоа, у контекст на пред и после што се деша, не функционираше и практично снимањето на колите беше све снимано во еден ден, ден и пол, не, еден ден од сабајле до вечер, да речеме, на крајот некаде од снимање кога Трајче можеше да се ослободи да дојде да ми намести грип. Па супер, тоа што најмачното сте го оставиле. Да, ја реков, мислам колку треба, како треба ќе се снајдеме. Греота е филмот да трпи ради елементарна техничка работа. Баш така. А колку па временските непогоди ви беа на ваша страна додека снимавте, односно екстериери сепак работевте? Времето беше совршено, односно беше во август снимано, август и почеток на септември, освен што на некои моменти беше доста топло. Меѓутоа топлото си на топлина работиш. Мислам ја поготово позади камера, тешко беше за актерите. Меѓутоа од технички аспект светлото е совршено, денот е долг. Да, имаш простор многу. Така, да. Немаше дождови, немаше ветришта, немаше ништо. Супер. Просто хороскопот беше наклонен. Да, 20 дена идеални услови имавме од прв до последен ден. Си направил добри жртви на Боговите. Да, баш. Супер. Кога се работи во рамките на независната продукција, потребни се многу жртви и пред се ентузијазам од соработниците. Кои се најголемите препреки со кои се соочуваше за време на продуцирањето на филмот? На што се должи тоа 5-годишно пролонгирање? На сплетни околности. Не беше... значи... Прво монтажата траеше, значи ние завршивме со снимање некој средина крај на септември. Добро. Со монтажа ја почнав некој крај на октомври, ноември, затоа што месец дена морав да дојдам на себе, да физички да се вратам во форма. Ма шок на организаме тоа. Шок на организа, после тоа самиот процес на монтажа, кој не траеше нешто посебно долго, 5-6 месеци, 4-5 месеци, сепак самиот материјал 2 сати филм бара доста време, доста прегледување, се прегледа се па да се пробува, па вака, па така. И после тоа практично фати короната, каде што ја не кеф онлайн да се работи. Некако духот се губи преку вака која збориме на телефон, јас сакав да сме тета-тет, па тоа идеше малце кило во тој тоа, па се заврши сето тоа. Па после луѓето кои требаше да работат, односно кои на крај работеа, па беа зафатени ради други проекти, знаеш, се изгуби корак, сите некако изгубија корак со предходните проекти, па требаше да се до они да дојдат. Практично тоа се луѓе кои живеат од таа работа, а ова го правеа пробоно за мене. Така да го чекав, например, Стефан Георгиевски за колор, кој се врати од Белград. Да. Тоа он беше во Белград
Дочека да се врати, да, па дочека да. Вали за звукот да го правиме. Mm-hmm. Едино музиката беше готова во само монтажа, okay. Затоа што Вали ја праеш и ја рече, да. Знаеш, она сцената вамо тамо и ми текна како, mm-hmm. И практично многу од тие музики беа во само монтажа уште ставени, тоа не чека. Али затоа во звукот, да, тоа изгубивме многу, многу, така, многу месеци. Така, значи на дизајн на звук, на дизайн, на звук се изгуби највише време. Мислам, од проста причина, обемен филм, сакав многу звуци да има, да е богат као самиот филм, а Вали работеше паралелно на Бистра вода, на Кино Љубов, мислам дека идеше на работа, свири во бенд, да. И секое слободно време практично го користевме. Меѓутоа правевте и ADR. ADR правевме, тоа кај Ивица Јанкуловски правевме во Алшар студио, да, тамо Мишел Трајковски ги пресвири сите армоники. Види, сето тоа чекање на крај излезе позитивно и тоа е стрекната околност. Првиот драф ние направивме со Вали една прелиминарна прелиминарна саунд дизајн и саунд микс, меѓутоа после тоа од дистанца на време сфативме зашто ова да не се подобри, зашто да не се пресвира, зашто кога ги има сите услови, а на крајот од денот никој не притиска за време. Освен што ја сакав да се заврши. Тоа е може би една од тие придобивки на независната кинематографија. Тоа е едно од малкуте, ама клучно во овој момент, например, да дојдеме до Ивица, кој... И тој е заглавен во студиото. Он е заглавен, он снимаше по концерти, идеше по турнеи, не знам што, меѓутоа, ете, да Мишел да дојде, Мишел беше на турнеја во Австралија, да дојде па да ги пресвири профи, да се профи снимени, на начин на кој што треба да звучат во еден филм. Мислам, го напоменуваме ова, извини, Run and Gun, независна продукција, не знам дали на слушателите тоа име е јасно, заради тоа што не дека сите пари ти се на едно место, не дека ги имаш сите погодности и да си бираш. Значи, кога се зборува за независна продукција, бара тоа креативни решенија од твоја страна. Многу креативни решенија. Сите тие дупки кои што сите, ти да. Мора да се пополнат од тој грст на луѓе што ги имаш да ги покријат тие позиции. Мислам, тоа треба да се, мислам дека вредно е да се тоа во пракса, значи ти си, не знам, режисер, асистент, свети. Што и да си, у ствари работиш, носиш кафе, да, држиш зиверка, кабли, знам, тегнеш, кабли тегнеш, да, поврзуваш струја, си статиста во некоја сцена. Точно. И икс такви значи, такви преземаш задолженија кој што во... некој реално кога би имал пари, би биле различни луѓе. Да, меѓутоа го компензираш на начин со тоа што ајде ги засукуваш ракавите и викаш мора екипа, се на. Тоа екипа, ја види, немав чувство дека е независна продукција, добре. Затоа што имаше екипата беше многу посветена. Екипата беше многу посветена, асистентите Батухани и Гоце беа одлични во своите работи. Батухан беше клучен за организацијата на нешто. Да, значи, немам практично една грижа немав ја апсолутно. Не знам ни што снимаме, ни кај снимаме, ни кога снимаме. Тоа се занимаваше со него. Со него, не знам, Александар Трајковски за продукцијата, Ивана Мирчевска за продукцијски работи. И најелементарно они се занимаваа со ние работи што највеќе одзимаат време. Тоа е кој кога ќе дојде на сет. Тоа е клучното. Повиците, да. Тоа е клучното. Возможно е да се најде па копродукција на независен филм? Ја најдов копродукција, Око ми беше копродукција, они беа доволно љубезни и многу сум им благодарен што ми дадоа опремата за звук. Супер. Значи, дали може, очигледно дека може. А надвор од државата колку па може да се истурка тоа? Види, кога немаш обезбедено средство од некоја институција која е легитимна, е малце... сумњиво да бараш пари од друга институција, се некој не е некој личен контакт, па те знаат или не си ти некој име веќе етаблирано кое ја не бе во тој момент. Така да, за востранство воопште не ни пробавме, а за овдека идевме на принцип што ни треба, кој би имал, кој би ни помогнал. Значи има една недоверба ако не има пари од фонд, дека... Немаш доказ дека тоа ќе биде, практично они треба да ти дадат нешто за кое немаат гаранција... Дека ќе се оствари, освен ако не е некој личен контакт. Јасно, јасно, така што тоа е најголем. Освен ако не е некој, да речеме, не знам, Диоп или монтажер, кој ти више го знаеш, он ти е копродуцент со неговата фирма. Меѓутоа, вака со средства и со опрема, многу тешко. Тоа е тешко, така тешко. Да се обезбеди. А колку па беше проблематично барањето на балансот помеѓу тонот на мелодрамата и комедијата која го правеше филм? Па тоа излезе клучен во самиот филм. Клучно е колку... Знаеш, никогаш не знаеме колку многу е многу или колку доволно е доволно. Значи, колку многу, колку е доволно комедија, колку е доволно драма. То. И сега тие работи
не можеш да ги знаеш и никогаш не можеш да ги знаеш до премиера. Просто се куцкаш и идеш по чувство. Гледаш твоето чувство и тоа јас секогаш го зборам. Значи најважно е да останеш искрен према идејата што си сакал да ја направиш, да не гледаш да се допаднеш на никого или да правиш компромиси затоа што мислиш дека на никого повеќе или помалку. Да, ќе му се допадне. Значи основна ја гледав да е онаа идеја што сме ја замислиле. Да е од А до Ш спроведена. Добре. И филмот, ја и ти го зборевме тоа, филмот беше правен 2019 година. На самата премиера, веројатно ја пола филм би го премонтирал сега. Меѓутоа гледав друг човек си сега. Меѓутоа гледав доста нам доследен оно тога што сум сакал да го правам. И затоа, иако имав простор и да премонтирам, и да скрадам, реков не, тоа беше тоа. И идеш со тоа. Идеш со тоа, тоа е тоа. Да, да. Колку па проблем беше да се состават различните локации во монтажа да се добие едно незапирливо течение на ова патешествие. Па ја мислам дека они баш спротивно допринесоа да биде по флуидна таа приказна, затоа што овозможува да филмот дише и променува ритам, боја, чувство, естетика и све она, знаеш, сите алатки на еден филм да работат за една основна идеја. Така што тоа беше целта на која идевме, да. Е сега, како филмски критичар имаме едно многу ригорозно мислење за време трајање на филмови, затоа што сметам дека во 21 век, ако некој филм трае 2 сати, нешто не е во ред со него. Извини, тоа е моје мислење. Ова трае 2 сати и 5 минути, значи уште е по... Јасно, ригорозен сум околу тоа. Ова правило не важи за slow cinema, туку таму времето има друга функција. Ако автор не знае да се изрази во 100 минути, нека сними мини сериал, тоа ми е она како втората алтернатива. Е, сега во твојот филм ти кажав и тебе, мене лично око не би ми трепнало ако се исфрли голем дел од првиот пола сат, славата и автомеханичарката, и мислам дека исфрлањето на тоа наративно сало ќе биде за доброто на филмот, моје мислење. Цел филм сме со ликовите, например, ќе ги запознаеме, неизбежно е да се запознаеме со нив и ќе се приврземе со нив, не мора да се, според мене, да се наздравува толку многу, табиетите се препознаваат уште од првите кадри. Сега, имавте подолги, пократки верзии за имавме, финалната? Имавме неколку верзии, например, и подолги и пократки, и многу пократки, значи имавме верзија саат и 10, саат и 45. Добре. 2 сати која оваја имавме малце подолги затоа што имаше доста моменти. Да, рафка. Мене ми беше проблем лично во тие пократките верзии. Премногу филмот движеше по некој ритам, односно не можев јас да го погодам точниот ритам за тоа време. Сати 10 не можам да го замислам тоа. Не, тоа ми е непоимливо, Некако беше као идат и ми заврши. Не. Во сати 45 имав чувство дека многу од чувствата во сцените не беа точните, односно проблем беше кога ја намонтираш сцената. Значи она беше снимана да трае 10 минути. Добро, и се ти кога ја скратиш на 6 минути, ја лично имав проблем затоа што тие работи ми фалеа, се можда необичен гледач нема да му фала, тоа е. Така. Меѓутоа мене лично ми фалеа. Добро. И затоа гледав што е можно, не гледав тајмингот на крај. Добро. А туку гледав ритамот да го запазам и чувството и приказната да држи. Затоа што на крајот од денот имаше еден Мартин Скорсезе 4 сати и вика ма он не дека сме ние Мартин Скорсези или ова, меѓутоа некако оние проби бариерата дека види можеш да правиш. Не може, и тој се повикува на Ари Астер и неговите 3 сати филмови дека вака му поминуваат, нему, мислам, супер е сето тоа. И пак да се вратиме на она интуиција и замисла. На крајот од денот викам ова беше замислено така. Добро, па кој го гледа, секако ја не очекувам дека нешто многу до ќе има некоја огромна гледаност па да биде проблем. Не, ова мене ми е проблем пошто гледам 1000 филмови, сакам што можам пократко. Она, мојот проблем се јас го кажувам, да. Пошто сакам поконцизно, сакам пократко и мислам дека многу лесно е да кажам за друг филм тоа, многу тешко е кога сам треба да сечеш од твое тело. Боли повеќе, јасно ми е. Ама мислам дека би довел повеќе на динамика филмот доколку воведната сцена слабата. Генерално оваа верзија што е сега, динамиката му е доста солидна, да. Некаде е точна, некаде е малце разводната, па некаде се враќа на точно, јасно. Али у цел еден пакет
ја викав што ми држи внимание, оке. Да, да, држи, тоа не бега. Тоа си извадил сцена за која што ти е мака, зашто ја нема во овој филм? Не, не. Да? Генерално не. Имаше некои упашки од сцени што беа во сценарио што ги исфрливме, просто идејата не кореспондира, немаше потреба да се дообјаснуваат објаснети работи. Така да за тие не. Голем дел од работите, тоа што го мислевме, тоа што беше во сценарио. Добро, значи не снимевте сцена плюс ништо тоа. Мислам, ние снимавме, имавме дополнителни сцени, да, имавме верзии, меѓутоа не, просто беа непотребни. Така, така. Например, на железничката, ако ми спомна на железничката, имавме уште едно дообјаснување каде ки идеме таму и таму. Аха, аха, да, таму, да. Просто требаше да заврши помеѓу позиционате, немаше лични никаква карти, немате, чао пријатно, да, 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 толку нема дополнителна потреба од елаборација. А има некоја ситуација во снимањето што нема да ја воочат гледачите, ама тебе ќе ти биде значајна поради тоа што се случувало зад камера, дали добро или лошо, пошто ќе опамтиш филмот? Види, лошо немаше од одма да кажам, лоши работи немаше, али забавни работи имаше 2 милиона, значи. Да, да, да. Ја мислам дека филмот Making of ќе биде двапати поголема комедија отколку што е овој филм. Се затоа што кога си опкулен со таков тип на актери, во еден таков сетинг, во една таква приказна, просто е неминовно да е све забавно околу. Јасно. И сега има милиони и милион ситуации, од најелементарна Рики да реши да трча во камера. Нема тука бегство. Кажав ја, не ми е јасно зашто во монтажа го ставив, мислам, зашто ја позиционировме сцената да он треба да трча на угорница, каде што на животно му е природно да трча на удолница. Ама ете. Рики авантурист. Ама ние небото за Рики, ете, те некои такви моменти имаше мал милион. Супер, сега директор на фотографија Александар Карпузовски го напомена. А јас лично мразам бели ѕидови, и кога ги гледам и во живот, и ги мразам и во... После те дуе и ја ги мразам. Едноставно сметам дека не знам каков мајстор треба да бидеш за од нив да извадиш некаква си врвна естетика. Ги избегнувам колку што можам најмногу, ама ме вадат од такти, ми се стерилни, ми се болница. Освен ако не е болница и треба да е така, бело и податно, и ја исто реков сега и никогаш више, а Стефан, кој го правеше колорот, рече, нареден пат кој имаш бели ѕидови, не ме баре. Слободно не ме баре. Паметна сугестија, кажано, и... ама кога ќе излезе надвор од становите филмот, се отвора на видно поле во самиот филм и една широчина му дава една убава димензија, која што, например, на почетокот е, баш поради таа клаустрофобија, мислам дека му штети повеќе на филмот тој интериерот, колку што му помага. Јас некако сега од дистанца на време го оправдувам, контрастот па ми е и добар. Функционира. Значи по изразене па и само по себе различноста дава некоја нова димензија. Иначе посебно во тие препознатливите огнени полиња. Да, тоа е трејдмарк. Да. Како ми беше снимателскиот пристап? Тоа ми беше прашањето. Во смисла на воведните сцени, односно на снимателскиот пристап ни беше така што правевме те снимки, односно прво ја и Кузе зборевме како треба тие ликови да се движат, па дојдовме со Карпа, со Карпузовски, како ќе ги снимиме, при што Карпа рече и ѕидовите не треба да се бели. Ја му викам, важи, и тоа е месец дена пред снимање, важи, ќе ги прекречиме, за на два дена пред снимање му кажам, што? Сме рекле да ги прекречиме ѕидовите. Кој има тоа, време, бежи, ти сме сега, не ме зезе. Иако време имавме колко ни душа сака, викам, ма супер, тука ова сега вака, поки ни делува стерилно, као што ја сакам. Проблем е што ја не сум снимал бели ѕидови до тој момент никогаш. Зошто не одеше на таа дали југословенското да го направиш уште повеќе тој бакат мебел да го оплемениш местото или гоблени нешто, да, не знам. Види се глупости од тој тип. Поредица на лоши одлуки. Добро. Значи, само по себе ако тргнеш да послушав да ги искречиме кафеави ѕидовите, ништо да нема, на нив се кафеави да даваат некоја таква боја. А ако земеш да напуниш мебел, креденци, оние, како и да се вика, шифонери, плакари, кеме и да тоа. Тргнавме ние, ја, Кузе и не знам кој ги мкнефме тамо по собите, ова не, наредивме, леле, топе. На око вака е топ, меѓутоа на око и на камера е сосема различно како е. Така да искуство повеќе вака. Јасно, јасно.
Еклетва, еклетва, да. Секој режисер мора да се соочи со неја. Сега вака кога ќе кажам, викам, бе, така сакав. Тогаш така мислев, апсолутно така мислев, бе, наредно нема да мислам, така знам од сам старт. Дефинитивно. А камера, број на лети? Значи, камера снимавме со Canon C200, ја имав една идеја, значи... EOS, да, EOS C200, да, која е одлична камера, она има, мислам, нека 14 блинди распор, нешто да, слично на Arri-Alex, ако имаш 16. Брка работа со оглед тоа што и Netflix ја призна веќе. Совршена камера, мене обшто Canonот ми се свиѓаше, таа стрек ја се погоди да карпа и има да е негова. Е, сега за изборот на леки, ја како што ти кажав, присталица на Fincher, ја обично сакам со широки леки да снимам. Меѓутоа, кога правиме те снимки, широки леки, значи ја, например, сакам од 12-ка до 25-ка, 28-ка максимум да идам ја укропјаци. Правиме укропнија. Значи, например, во јавачи на коњи, крупните ги снимав со така и ради онаа дисторзија на слика. Таму одговар. Таму одговар. Меѓутоа, оваа интимна прича, предрасказана из очи на овие ликови, бараше нешто по... А ја што би рекол скромно или поблиску на око, и се договоривме дека ќе идеме 35-50, дека генерално се држевме до тие, осим, не знам, не едно две места да барало нешто различно, не може да се седам, али генерално е 50 објективите. Да, тоа е окото. Тоа е окото, у тој момент, знам, исто се договаравме широка бленда да имаме заопшто, да можат глумците да се покомотни, да не треба да се статични, пошто ја сакав да се така, нели, нагазени, да не се ограничуваме ради снимачно, да имаат поголемо поле на фокус. Точно. И да може израз да има широк. Да може просто да се комотни во самиот кадар. А аспект рейшо? 2.35.1, да, значи јас сум вјубер во тој, да ме прашаш зашто она можеше да функционира у било која... Та оваа приказна може да функционира во било кој аспект, дури во 3... Ама скоп сака, да. не знам, ми е врежано тие колбошки на филмично, обшто тоа некако... Ма види по линијата убаво изгледа. Плюс не знам зашто би ограничувал информација, знаеш, да не идам во ширина, кој имаш таков простор. Да, достапно ти е, зашто не би. Одличен избор. Е сега, Саксо, односно самиот Валентин Видовиќ, ја работи и музиката на филмот. На што целевте со музичките парчиња кои што се наоѓа во делото, да соодвествуваат за комедијата? Од почеток. Музиката требаше Джани да ја прави, односно Боба на постолов, кој на крај заврши само тој хитот што се слуша тамо да го прави. Ја воопште не планирав дека со Вали ќе ја правам музиката. Добре. Ја воопште не знаев дека вам правим музика. Просто во процесот на монтажа, али знаев дека он ќе работи звук. И воопшто во процесот на монтажа ја му пракев сценички, за да ми даде некој саунд дизайн, за да можам ја да добијам представа некоја во самата монтажа. И он на тоа ми ка, слушај, за оваа сцена јас имам точно. И прва сцена која ми прати беше покерот кој го гледам. Значи моментот кој ми го прати покерот, и кажа, Тоа е тоа, нема што. И после тоа само тоа продолжи на ајде за оваа сцена. Што е најтрагично, ако обично ги микроменаджирам тие работи, кај него немаше некоја потреба, пошто он го глумеше ликот, беше на снимањето, гледал сцените, така да некако логично последователно и него му дојде. Го знае филмот кој знае што сум сакал, знае што сум бркал, некако така се поклопи. Супер. А зошто па хепи енд, односно зошто одлучивте да завршат сите приказни со ведра и светла нота? Имаше други краеви до екора? Немаше никакво, само сценарио немаше, да, тоа беше фиксирано дека хепи енд, сакаме да завршим нешто оптимистично. Да заврши оптимистично, затоа што ја очи на коњи ми заврши песимистично, да речеме, и сега што да се повторуваме веќе у работи, мене не ме припекуваат работи кои веќе сум ги правил. Добро. Ама новиот филм одговара овој. Новиот филм некако нотата која е ведра е логично да заврши у ведар крај. У ведар крај. Мислам дека не им даваш некоја сурова лекција. Не им даваш сурова, па немаше потреба да. Патешествието беше доволно сурово за да, ако не ја научи лекцијата до тогаш до крај. Џабе ќе биде. Шо и да им одземаш мило и драго, не бива. Кај овие ако не им доаѓа паметот, тоа е тоа. Не знам колку им дојде паметот, нели оние крајот, ама ајде ќе видим. Да, ќе видим понатаму како ќе се понашаат. Унесуваат филмот, беше награден од публиката на фестивалот во Тирана. Кажи ми каква беше реакцијата на гледачите таму, односно какви беа нивните коментари за разлика тука? Значи, Тирана беше практично прв пат каде што ја го гледав филмот со публика која не ја познавам. Чи ја предходно правев доста тестови со публика, со другари, со блиски.
И прв па доаѓаш во ситуација каде што имаш странска, односно, морам да кажам, зетот на Сенко Велинов кој е холандјанец, го гледаше првиот странец кој го гледал филмот. Добре, и практично, он се смееше на истите места кај што се смеја и нашава публика, што ми беше мене чудно, и прво ми беше чудно што му е толку смешно. Во Тирана исто кој отидов со публика која е по-различно од тука, практично сега веќе прикажувајќи го филмот у Македонија, сватив дека ни истите моменти им се забавни на истиот начин кој е тука забавен. Веројатно отпосле дознав дека клучен момент за да се смеат они имаше, ја заборав и како се вика, девојката која го преведуваше на албански. Аха, добро. Значи, она бидејќи има доста идено во Македонија и мислам дека од Црна Гора оригинално, го знаеше духот и го знаеше јазикот, за да може да го трансферот беше автентичен и клучен во целата таа работа. И практично исто така, тогаш првпат ме фати трема да видам како публика би го гледала филмот, поготово филм, нели кај што има албанци глумци, па во Албанија, па целата помина. Со аплаузи, оваци и 40 минути Q&A и тамо. Така, значи ја сватија шегата. Ја сватија шегата, ма општо им беше забавно. Одлично, значи кореспондира со различна публика, да. Има па демографија за која што сметаш дека е намене филмот, односно која што најдиректно би го доживеал? Као мислиш, као годиште? Годишна, да. Као годиште, па ја лично мислам дека е филмот по-скоро за по-юно-сталгична публика, она излезе дека е по-замлада публика. Некако, ја три пати бев, да ти кажам право, во Синеплекс да го гледам, три пати имаше различна публика која се смееше на исти места. Така да што јас сум мислил и што излезе на крај е... Различно е. Не, сосема различно е, да. Кога на солиста на продукти што треба да ги купиш, идеш во маркет и со други се вракеш. Со други се вракеш, така да... Тоа што... Тоа е поприлично јасно више месец дена после по прикажување. Местата кои што се смешни за сите. Нема некој места кој не се, па различна публика, па различен град, па различно. Просто е тој јазик... Го разбира сите. Тоа е јазик што го разбира. А колку па си задоволен од реакциите на домашен терен, односно од домашната публика? Презадоволен. Така? Презадоволен ми ги надмина очекувањата. Значи, првата самата бројка на гледаност ми ги надмина. До моментов 7000. Тоа за наши филмови е, мислам... Страшно е и уште трае прикажувањето и уште ќе се дава и ќе трае, така да самата бројка. Многу сум задоволен од што го викам ја она магија на кино. Многу луѓе што ми се познати и што ги знам, што тишле во кино и ми пишуваат што генерално не би иделе во кино. Така. Поготово не би иделе на овие цени во кино или на села ова... Консталација во моментов. Така да сум многу задоволен. Очигледно македонската публика е гладна за филм или како што ти би рекол е гладна за комедија. Јасно. И кореспондира филмот со нив и магијата ги фати. Ја мислам дека ги фати. Да го забележам. Трейлерот кој го сечеше? Трейлерот Владимир Владимиров. Он го монтираше, значи он и Кузе го правеа, додека ја и Вали го правевме звукот. Така. А музиката ја праше Мишел Трајковски со Джан Вангушев. И целата компанија, иначе музиката е на Мишел. А сакаше да скријат повеќе од трейлерот или па да дадат повеќе од ликовите и нивните конфликти? Им даде некаква назнака или... Генерално, ја сакав да е динамичен трейлерот, тоа знаев дека треба да е некој Горан Брегович стил, као музика од сам почеток, нешто тој стил на трейлер, да е, да не... Значи, вака... Да не идеме у конзервативен трейлер, така. Да нешто сега некоја приказна, него да е буквално... Over the top, да. Over the top, буквално така, отвараме врати и... Нека биде... Плюс, да, нека биде... Балмаскен бал. Нека биде, нема што сега да криеме. Мислам дека трейлерот е фантастичен, влаче напреј, фантастичен. Мислам, во однос на оно што требаше, да. Јасно, го гледаше местото на филмот на филмски фестивали или па на репертуарите? Ја, генерално... Никогаш не се надевам дека филмот ќе иде на фестивали, он беше правен буквално за широки маси. Мислам, ја сакам да биде гледан, се надевам дека ќе биде гледан потајно у себе, дека филмот ќе фати некоја публика или дека нешто ќе на крај излезе кај најде многу поише што очекував. Али не очекував дека ќе добијам две награди од први три фестивали, што просто... Еден плюс е тоа. Еден плюс, да, еден бонус, вака.
Поготоа што ја не ни тргнали кај нас е некоја правила иде прво на фестивали па награди кога се крева фама, кај ми е некако обратно по тој процес. Отидовме пошто намерата не му беше за фестивал. Јасно, ама целта пред се на крајот на денот е да се ја најде својата публика и да биде, односно да реагираат на него, затоа што е наменет за нив. Така, каде ќе ја најден е ирелевантно. Ирелевантно, тоа што барем според мене, тоа, тоа беше идејата и мене, и воопшто на сите што работеа, дека тоа е филм за тоа и нема што. Да, сега да се криеме позади дека ние сега нешто сме сакале да бркаме Оскар или... Да, Америка да откриете. Да откриеме, да. А откако ќе заврши со фестивалскиот живот и репертуарскиот, и нели заврши кинотека, сметаш дека би било од корист да биде достапен на дигиталните пространства или сметаш дека она, може да се доживее филмот само поради тоа прикажување во голема сала и масовна хистерија и смеење. Од сегашните искуства, значи денеска, лично мислам дека овој филм подобро се крева на квалитета кога го гледаш со повеќе луѓе. Тоа е мојот заклучок. Согласен. Иако тој заклучок нема да го земам као против аргумент да не заврши и на платформи или на телевизија или на не знам што, сепак мислам дека филм е за гледање и дека се додека има кој сака да го гледа, треба да го гледа. Јасно. Треба да може каде и што и зашто. Мислам дека перформансот по, мислам дека удира посилно кога го гледа група на луѓе. Кога го гледа група на луѓе, да. Тоа е на пример Вали баш го кажа тоа кога гледавме сега нешто тестиравме звук на некоја проекција, односно не тестиравме, него гледавме како звучи у друга сала. Добре. Звукот и баш коментиравме за будењето, самиот кажа сосема друга димензија ми доби сцената будењето кога го гледам со луѓе. Ја никогаш не ја доживував на овој начин. Нисто да. Викам јава. Затоа што еден ќе се насмее, еден ќе се насмее после сала. Заразно е, како зараза се шири тоа во сала. Да. Одекнува. И ми е многу мерак. Мене лично ми е многу мерак што еве втор филм и веќе можев да го искусам она да се гледа со публика и цело таа магија на кино. Знаеш, ние заборавивме зашто правиме филмови. Некако станавме многу зависни од престижи, од награди, од фестивали, од странски признанија и заборавивме публиката овдека. Дека овде има гладна публика која чека филм, би ти спочитувала да плати билет, да дојде да гледа, така, да коментира, критикува, забавува, кажува реплики. И се затоа што не е наивно. Не е наивно, апсолутно. Не може да се занемари, да. Затоа што не се прикажува филм само тука и овде, туку се прикажува секој град на државата и секаде се гладни за филм. Факт е тоа. А би снимал продолжение или би се навратил на животот на овие ликови? Леле, многу би снимал. Во оваа фаза сега додека иде филмот. Иначе само мала дигресија, ја имам спремен проект кој се и Камравки, кој треба да почне у некое пролетно време. Меѓутоа сега оваа емоција вратена назад, одма би почнал да снимам те дуа двојка. Многу би сакал овие ликови кои сум поминал 5 години практично гледајќи ги со нив. Овака, гледајќи ги низ филмот. Мала анекдота на премиерата на Береда, кој го видов на снимањето и после тоа не сме се виделе практично 4 години. И ја му пристапувам као да ми е најдобар другар. И му викам, да рече извини, ама јас те гледав 5 години секој ден и се најдобар другар. Значи, би снимал одма, поготово со истава екипа, исти великови, мислам, одма. Утре би почнал со снимање. Те дуа двојка. Така, те дуа двојка. Значи, би се навратило одма, би се навратило, одма би ја пробежил. Така. Да, поготово што, види, многу забавно, јас сум израснал со Star Wars, Star Trek. Јасно. И сите тие, знаеш, и сите тие франшизи правени у повише делови, крајо крајва мини сме анджели. Да. Не знам. И би правил некој таков серијал, би сакал да сум во можност да направам. За згодите и незгодите во брачниот живот, на да, колкан, да, така? Да. Тоа точно имаме идејата, двојка. Двојка сега нешто да го... Двојка треба да изиграте. Не знам, не заврши нешто. Фрли око тој пак во Фрли манија. Око, ќе видиме. Чека по-добро време да идеме по невеста. Добро. Нема бегање од таа судбина. А што би променило филмот да би имал поголем буџет? Славата би ја снимал по натрупано као сцена. Да. Значи, генерално, што би променил, сватив дека естетиката во сцените сакам да ми е уште по шаренолика од тоа што е по богата. Да е. Само тоа. Бидејќи беше пишувано на начин за тие локации, бидејќи беше пишувано за тие локации, зова немав некое чувство дека нешто ми фали. Од сам старт, така да немам оправдување дека нешто ради буџет мањкало, не. Просто е процесот што сум научил и сега што би се навратил со овој памет. Супер. То
Тоа е значи, ова. Тоа малце побогата, побогата да. Сценографија би, би си допуштил. Би, би, да, би си допуштил. Ништо по екстравагантно. По екстравагантно. Да. А со што си најзадоволен со филмот, а со што најмногу? Најмногу сум задоволен што се сними, што така се е. Заврши така и што е. Се прикажува. Не знам со што најмалце. Најмалце сум задоволен што немам буџет за те два двојка. Ке имаш, ке имаш. Со оваа реакција од луѓето ќе бидат жедни и гладни за твојата. Се надева. Се веќе, се веќе. Кажи ми што можеш да ми кажеш за, за мравките кои што ќе владеат со светот. Нели? Мравки кои ќе владеат со светот, жанрски. Значи, ако ово е те дуа која е комедија-драма, тоа е драма-комедија. Генерално ќе биде правено од истата екипа. Тоа е значи приказна за еден пензиониран полицаец и тревестит како ќе истражуваат убиство. Меѓутоа тоа ќе биде исто из некој така поприлично нагазен стил и поприлично сцени као чудни, ајде да ги кажем. Значи од комедијата не бегаш? Од комедијата не бегам, меѓутоа комедијата ќе биде за разлика од те дуа кој има некоја средна средна нота, да речеме, најдено на све, овде ќе биде по комедијата, се надевам ќе биде по комично и драмата ќе биде по драма, така да се направам. Во екстреми ги турпаш. Да, сакам да ги малце промената, да е многу по очигледна. Аха, пре, преминот од комедија во драма, сакам сега да го малце по испеглам и по видам како би бил. Добро. Значи пак повторно ќе ги ставиш во небрано овие. Повторно во небрано. Надворот комфорт зоната. Надворот, да. Значи точно тоа е филм каде што се двата главни лика скроз надвор од комфорт зона. Мислам, ова се два лика кои што се различно време, различно време, различни ситуации, сакам како што ти кажа, да, што по, да, е баш клеш на времиња, стереотипи, карактери и различни забавни ситуации. Да чекам да го видам. Кажи ми само за крај што последно си погледнал, прочитал, серија, филм, да пофалиш нешто што ти оставило впечаток. Значи знаев дека ќе ме прашаш тоа и се трудам. Сите ги прашувам тоа, да, тоа да, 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 да се сетам кој филм вака ме впечатли, точно можам да ти кажам. Ја гледам доста серии, гледам доста филмови, знам, кој би го издвоил, ти кажам, Banshees of Inisherin беше Одиш. Филмот кој ми остави огромен впечаток на начин као бра. Уште еден врвен спој на комедија. Но, и, што еден серија. Врвен и на, што би додал, врвен спој на естетика, што е многу јазикот, реплики, камера, глума, тоа беше филмот кој вака ми остави најсилен печаток, иначе си знаглеа свега и свачега од српскиве серии па до овие последниве. Не знам, исто серија ова на о боже, на Бен Стилер. Северенс исто ми остави одличен таков печаток. Ја знаеш дека паѓам по такви, ти кажа Финчеровски медија. Одлично, одлично. По Финчеровско не може стерилно, беше да канцеларија. Да, биде, меѓутоа, тоа е исто така серија што може. Филмови нешто види, ние станавме, не знам, заложници на овие Макдоналдс филмови, блокбастери, што се така да нешто многу ван тие и немаш можност, знаеш, може и самиот стил на живот налага да бараш лесни филмови, да гледаш и лесни филмови. Тие се најдостапни, другото бара копање. Да, така да овие два би ги издвоил. Одлично, и Северанс е една прекрасна серија, напишана од секретарката, секретарот на Стилер. Тоа е еден фантастичен момент, како такво нешто може да никне од нечија психа, ама секоја чест, чекаме двојка, мислам, чекаме втора сезона, тоа не смее да остане на тоа. Чекам ја, баш го остави доста со прашалници, односно, како ќе биде Финчер, крен. Нели се фати тој да снима... Да, го чекам сега, ноември, мислам, дека му е... Килерот? Да. Со, да, некој 17. Ноември, ако добро сум запамтил, така, пошто така, тие така. Ми се обично датуми кои ги чекам. Така да сакам видиме. Да видам како ќе се врати на форма. И ја исто сакам баш да видам. Майк Хантер беше сосема коректна, додека ја работеш. Мене беше одлична, мене поготово цела таа една, не знам, брутална, финчеровска, крипи, она е психолошка. Па, кој од кој таму убици, мислам дека беше одлично, штета што ја откажа. Но после ова со Гири Олдман, тоа беше нешто он као пробува да се пробува некоја различна, ајде да кажем, и мислам дека му е таман нова
Мислам дека погоден ќе биде за ова. Погоден ќе биде. Чекувам јас да видам нешто. Е, веќе имаме тета тет Скорсезе и Финчер. Да, да. Непосредно така да ни престои многу во период, да. Да видиме што ќе се случи. И Дюн двојка го чекам, тоа морам да ти кажам. Тоа, ќе потрае, да. Као голем љубител и на книгата и на научна фантастика, тоа е вака што би чекал јас. Добро, баре, максимално и паметно ги искористува тие големи буџети, Вилнев што ги добива. Вилнев е страшен, но тој сенс што го има за таа некова темна светлина што ја викам ја, оне, голем мајстор. Ама кога си љубител на тоа што го правиш, со оглед на тоа што тој од Кепец ја сака Дюни и ова му е желбата на животот да се исполни, така, се гледа. Се гледа. Да не забораваме Линч дека не успеа, кој е Линч. Добро, ама заврзаните раце и функционирањето на студиото. Заврзани раце, Дино Долоренти, да. Како се вика постпродукција на тоа. Многу различен склоп на околности е кај Линч, што беше хендикеп кај него, Вилнев ги нема, мислам, најверојатно ги извојува тие борби многу полесно отколку тоа што можело осум. Ја мислам дека без Линч немаше да биде овој филм. Да, жртвата ја плати тој, Како што без Јодоровски немаше воопшто. Немаше Дюн да биде воопшто, да, ама затоа го имаме тој документарец, што е. Нема, тоа е. Мислам дека е тој подобар од филмот. Секое снимање, значи ги гледам Дюн и не знам Дюни и Срчин фо Шугерман. Значи, Јодоровски с Дюни и Срчин фо Шугерман. Сега ги кажам зашто. И Клеркс. Тие ми се пакетот пред снимање. Значи, Јодоровски са како може една идеја да дојде. Ага. Срчин фо Шугерман, дека ете може и бајка постои. А Клеркс, еве како да ја реализираш на начин на кој ќе немаш бај. Значи, со тој буџет, со тој буџет. Тоа ќе го направиш. Значи, затоа ми е тој пакет стално за инспирација. Пред секој снимање. Добар избор. Јас American Movie им го пуштам документарец. Мене ми работи многу. Као, да видиш дека нема да снимиме, ама тоа е, ќе пробаме. Тоа е, фала ти многу, Марјан, што беше дел од емисијата. Секогаш разговорот е на место. Ти посакувам уште многу публика да се поврзе на најинтимно можно ниво и со оглед на тоа што филмот доаѓа од искрен извор, доаѓа од место каде што се гледаат желбата и поривот и стремежот да се направи нешто што ти е познато, нешто што ти е на дофат, нешто што е твое, автентично, публиката тоа го препознава и се надам дека ќе продолжи понатаму да ти препознава, да ми дојдеш пак тука и за Мравките или за кој да е друг филм, да продискутираме вака во доцните часови, за да може да дознаеме сите страни на убавината на тоа што го прави. Се надевам дека брзо ќе биде, дека нема да чекаме долго. Готово. А за крајот на емисијата ќе слушнеме композицијата која што Мишел Трајковски и Игор Джамбазов ја изведуваат, односно ќе те женам, ќе те сменам, која што е составен дел од работењето на овој филм, каде што ќе слушнете и самите ликови како најавуваат за кои се нивните аспирации во животот пред се. Јас сум Злако Јелески и го затворам 551. Гримара на Данс е Макабре и го враќам на полицата кај останатите изданија кои кријат тајните на универзумот до нареното издание на Данс е Макабре. Гледајте го, те дуа, жими мене и никогаш не е рано за пиење, во Берово веќе повраќаат.